Македонија никад немало ватерполо лига. Затоа и тука паѓа целиот спортски систем во Македонија. Се додека спонзорот е родителот, системот функционира. Во моментот кога ќе треба да почне системот да му враќа на спортистот, државата да му враќа, клубот да му враќа, федерацијата да му враќа, пошто ние пред се како држава немаме национална стратегија за спорт. Ти имаш закон у Србија, парите од игри на среќа да се вложуваат у спорт. Една од најголемите грешки во минатото е што ние сме претендирале да играме српска лига. Јас сакам деца да го доживеат тоа ние што сме го доживеле. Ај, здраво, добре дојдовте во нова епизода. За прв пат имаме епизода каде што ќе имаме двајца гости, или ќе бидеме тројца вкупно. Викнав едни момци кои што се бават со еден интересен спорт кој што според мене нема многу популарност, посебно кај нас, и би сакал тоа да го разбудиме малце повеќе. Станува збор за ватерполо, си имаат и свое клубче, работа, тренираат со деца, со све и ќе ни раскажат денеска повеќе они за сето тоа. Им посакувам добре дојде на Александар. Ајде, братот ми, и на Ангеле. Здраво, Ангеле. Како сте? Добри? Врв. Врв. Многу добри. Вака касно навечер се собравме да си направиме муавет. Шетавте, одмаравте малце? Пошто сме двајца, добро да сме први у нешто. Да, па стварно, прва епизода, вака тројца. Да. Ма ја ги добро, ќе видиме, ајде. Како ќе биде. Добро, значи, Имаме лесна нога. Ја, Лесна нога имаме, така да. Тоа ќе ти кажам кога ќе завршиме. Добро. Ватерполисти. Вие сте биле, имате тренирано, немате, и какво искуство, од кај, од кога датира тоа кај нас? Кој сака прв нека почне да одговори. Абе, гледавме на телевизија. Па, интересно ни беше? Интересно. Не, имаме тренирано. Шалам, да. Ја и он имаме тренирано колку време? Колку години? Више 20 години. Не, 20 години сме у ватерполо. 20 години сме у базен, сигурно. Ако имаме имате 20. 25, да, ако имаме по 25, 20 години сме на базен сигурно. Браво. Значи, од малено заебте, ама почнавте со пливање или со ватерполо? Со пливање. Така. Добро, треба да научиш прво пливање, вајле. Пливање, да. Па тоа е, ватерполото е, тука е малце и попроблематично од другите спортови, што и да сакаш ватерполо, не можеш да почнеш одма ватерполо. Да, бе, да, да. И сега доаѓа дете со елан, ватерполо, гледало ватерполо и почиња пливање, пливање и малце му е збунувачки. И затоа е малце проблем и да почнат деца воопшто. Да, да, и да ги натераш да останат, да, да, да. Али се прави и тука има финти. Како да преживееш. Како да преживееш, да. Не, како да го, ние викаме, излажеш детето да засака и да остане. Да, бе, да, да. Пошто сепак е процес, треба да се поминат прво неколку стапки да не се удави. Дефинитивно. Пливањето е првиот најбитен чекор за да тренираш ватерполо, да. Иначе ние сме тренирале активно колку, 10 години, 11 сигурно. И што знам, имаме интересни дешавки. Имавте меѓународни натпревари, нешто, албо, како се одвиваше сето тоа? Има турнири, имате ли кај да покажете? Кај нас беше све меѓународен натпревар. Што за разлика од сега, тогаш немаше клубови. Ние кога бевме единствен, еве се, да не биде дека сме биле единствен, два клуба да, малку, немало конкуренција со кој да имаш натпревар. Немаше, Македонија никад немало ватерполо лига. Тоест, никад. Последната, по некои мои информации, а ако не се лажам, последната ватерполо лига у Македонија завршена 2003 година. 2003, 2004. 20 години. Да. Завршена, да. Еве, нека биде 2006. После тоа сум сигурен дека немало. Значи, ние колку више, 15 години немаме ватерполо лига во Македонија. И затоа ни се сите натпревари, нас ни се меѓународни. Да, бе, да. И сите такмичења. Да, и тренирате цело време и имате по некој натпревар надвор нешто. Или ако викнете некој. Ние кога трениравме, да. И сега е малце. Сме имале многу, многу идевме Србија, Бугарија, Балкан. Игравме Српска лига. Грција сме идале. Игравте Српска лига, браво. Српска лига игравме. И како? Па добро, али на крај сваќаш дека си вон конкуренција. Добро, они се Ние освоиме второ место Јужна, тоест Централна Србија. Освоиме второ место Они таму дури имаат поделби. Да, да, имаат у север, у региони. Да, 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 да. Значи, буквално, јас сега бев пред два-три дена у Белград, имав состанок со портпаролот на Ватерполо сојуз на Србија. Значи, буквално има околу 70 клубови активни у Србија. Така да, Добро, Србија е велесила, за се, да, да, да. Не, поготово за ватерполо. Али ватерполо знам дека има доста успешни. Да, да. Мислам, беа светски шампиони пред сега, пред колку? Не само светски, Србија е единствена држава што има освоено дупло злато на Олимпијада. Едно за друго. Браво. И Рио и Токио. Браво. Така тоа се нема случајно за у ватерполо. Сега чест, знаеш. Толку блиску, а толку далеку сме сепак. Да. Значи имавте турнири со нив такви, уствари така добро, ама искрено од една страна многу добро зашто нели ги мериш силите со некоја велесила и сето тоа и нели тогаш имало Па добро, интерес. Тогаш биле клубови, сега не била Да, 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 да. Не биле тие деца можда и најдобрите деца у Србија, али имало играње. А немало ли интерес да се изгради уште еден клуб, повеќе клубови, нешто гледа вамо тамо? Види, може имало, ама ние сме биле деца, тие работи нас не ги Да, бе, да. не ги кажувале или не знам. Не сме сакале ние да се замараме со тие Не, работи. може да се замараш, ние сме имале И на колку време 12, имавте 13 години. натпревар турнир? Како Или идевте колку време? често? И лигата, уствари, на колку кола има, како иде? Лигата беше на секои две-три недели. Аха. Знаеш како играше беше турнир тоа? систем. Да, турнир систем на секои две или три недели, сега не ме фаќа за збор. Се играше турнир. Идеше неколку натпревари. Да, и сега имаш, на пример, се игра у Крушевац, па следното се игра у Лесковац, па се игра ваму, се игра таму. Се играше по српски градови. Ние бевме, ние некако, барем тоа мислам, според мене, од мое гледање, ние некако после тоа свативме дека уствари играме вон конкуренција. Добро. И тоа ми беше онака као тогаш уствари свативме, ние кога освоивме второ место у Српска лига и не добивме медали, не добивме никаква заслуга. Да, да, третиот. И као, што беше, што е форава? Ние тука уствари сваќаме, мислам, тренериве валјда знаеле или не знаеле, не е ни битно. Тоа затоа што не Али играш вон конкуренција и е многу лошо за дете од Како не, бе, 10, ти 12 години каде што да. си тренирал, си го потврдил Си мачел, да, дека и си добар и вредиш. Да, да, да. И никој не ти вика браво. Него од страна овие. И што, на трети ден дала медаља на вас, не ви? Да, да, и медаља и тие беа после у Белград, таму се собираат по две од Ко подобри југ, тие, да. центар и север и играат. Имаше, значи, четири Final региони Six, се. така го викаат. Да, четири или три региони и, И по две од секој. Првите две екипи идат у Белград на као финале, Final Six. Место вие да идете и да трети. И не отидовме, да. Што е тоа? И тука више Па што, некои работи. Што не примаш уопште у такво нешто? Не очекувале дека ќе ги решите? Или не очекувале, или Глупости. Види, сега не сакам да не очекувале. Ја верувам у тоа дека го направиле да за некој вид услуга. Да излезат у Пошто ние пресрет, може, да. сме немале кај да играме, Да, уопште разбираш? вие сте немале шанса да играте, да, да. Да, и сега од тој аспект, на пример, и нашиот тренери тогаш и цела управа тогаш што била, како била, може би ги разбирам, битно е да играат. Да, бе, сега деца да имаат А натпревар. и они си биле у добри односи, мислам, и уште се со тие луѓе таму од И Јужна ние сме. Србија. И валјда полесно им било така да направат нека Некој договор, комбинација, така, да, за да играме почесто. Да, бе, само ете што викаш дека ако си дете, не можеш тоа ти така да го сватиш, кога гледаш дека некој го зима кредитот, а ти си се помачил и си го направил тоа, не се осеќаш убаво реално. Да, види, тоа е една од главните причини зашто, на пример, нема сениори. Пример, ние у многу спортови, не само ватерполо, нема сениори. Значи тебе спортскиот век ти трае до 18 години. 18, 19, 20 преку сила. До факултет. Да. Кај што ти више тука почињаш да сваќаш колку е саат. Да, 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 да. Почнаш да ги запознаваш парите и потребата од парите. Клубот, односно системот на функционирање не може да ти издржи тебе, пошто више треба да почне у најмала рака да не плаќаш чланарина, Да, кај да, се да тука? почне да ти враќа, да не плаќаш припреми, или да, не знам, да почне да ти дава Плата? Плата, Нешто, да, иш. нешто дена. Тоа да не прави Иш. Да. Многу е. Али затоа и тука паѓа, па би рекол, целиот спортски систем во Македонија. Кај што се додека спонзорот е родителот, Да. системот функционира. Да. Моментот кога ќе треба да почне системот да му враќа на спортистот, државата да му враќа на спортистот, клубот да му враќа на спортистот, федерацијата да му враќа на... Значи не зборам за ватерпол, зборам општо за спорт. Да, Да не ме разбере некој погрешно. Не кудам никој, него општо. Таков е системот, пошто ние пред се како држава нямаме национална стратегија за спорт. Значи за спорт. Не за конкретен спорт. Да, бе, за било кој сите спорт. Спортови, да. Кажеш, ова спорт, професионален спортист ќе зима плата од армија, од полиција, од тоа. Нема. Нема. А има такви примери у Србија, Бугарија, Хрватска, има такви примери. Така функционира се. Ти имаш закон у Србија, сега не знам дали беше точно само од парите од игри на среќа, да се вложуваат у спорт. Значи, тоа им е со закон донесено за да го вложуваат у спорт. Значи, таква некоја, да не знам како да кажам, реформа за некој, за нешто да се инвестира во некои услови и сето тоа. Тоа ќе ми беше исто едно од прашањата, као, еве, ако си сениорски играч, кои ти се условите тебе, уствари, као да успееш, да можеш да издржуваш, да се издржуваш од тоа. Нема како моментално. Или сега е сменето, тогаш беше кај вас многу тешко. Сега уште нема лига, така? Лига сениорска? Има? Сениорска нема. Тоест, ние претходната година направивме по прв пат, значи од тие години 2000-ти, ја кажеме, за прв пат после тоа направивме државно првенство во ватерполо. Беше само за кадети, ако не се лажам. Беше само за кадети. Сега више има по календарот што го имаме донесено. Има летно, зимско државно првенство. Се уште немаме ние толкав габарит, толку деца, толку клубови да биде тоа лига. Да. Затоа го правиме државно првенство. Да. Кај што ќе има и у сениори и 2010, значи у 14. Така да тоа е голем, голем чекор за нас, например, као за ватерполо спортот е многу голем чекор од немање лига, Да, од немање клубови. Време. Ние сега моментално имаме седум клуба. Ја не памтам и не знам за период у ватерполото кој имало седум клуба. Не само у Скопје. Имаш у Куманово, Да, имаш бе, Струга, други градови, да. Почиња да се прават базени се поише и поише, мислам, више се прават долго време. Али Струга има готова спрема. Струга е направен, пуштен, Тетово е направен, е пуштен, значи збориме за направен, за пуштени што функционира. Да. Куманово више пуштено 2016, Скопје си е стандард Борис Трајковски и Олимписки, што си функционира како функционира. И што е многу добро, се градат голем број на школски базени. Тие се многу добри базени. Јас сум правел доста полемики имало околу тоа. Да, ама не се големи, не можеме ова, не можеме тоа. Па види, ние не сме во ситуација сега да бираме Да, вакви базени, такви услови, онакви услови. Дај да го имаме, и да почнеме од негде, да. Да, и да сме, овие базени што се школски се многу добри базени. Што се 25 метарски, 25 метарски базени на 16, мислам, не ме фаќате за збор, на 16 со плитко длабок, значи Да, да. 0,6 до 1,2. Слично на оној у Борис што е средниот. Да, да. И тие се многу добри базени. Каде што ти, тие базени ти се кај што ќе ги влечеш децата. Да, да, да. Значи, мене конкретно, например, како клуб, многу ќе ми олеснат тие базени. Зашто? Ја, например, сега капацитетот на Борис Трајковски го користам у три сфери. Пливачка школа, кај што доаѓа дете, не знае да плива. Почнува старт, се учи. Да, значи му ги даваш основите. Да. За пливање и за ватерполо. А, значи, Борис Трајковски е базен кај што обслужува преголем број на деца и ал вера на тие луѓе таму што го работат, пошто не е уопште лесно. Не е лесно со Пази, ти имаш у Скопје, не ме фаќате за збор со бројки, али тука со отприлика околу 20-тина и нешто клуба што работат само на Борис Трајковски. Тоа со кој знае со колку деца. Со 20 души да седнеш, па не може да се договориш. Да, да. А камоли со 20 клуба. Многу голема бројка на деца. Преголеми и премногу деца. Цел ден фул тој. Премногу фул, термини, све фул. Да, и се тоа бара многу менаџирање, договарање, преговарање и многу внимателност. Али што ми беше поентата да не избегам? Значи, и ти имаш дадено одреден број на термини и одреден број на капацитет колку можеш да примиш како клуб и што можеш да правиш со тоа. Ја, на пример, конкретно за ватерполо, ти треба, не можеш у една стаза да работиш ватерполо. Апсолутно. Ти треба базен, ти треба да ги извадиш стазите, ти требаат голови, ти треба ова, ти треба сат и пол тренинг, не можеш сат време. Значи, се тоа, ја, на пример, пливачката школа ќе ја извадам од таму. Да, бе, ќе ја ставиш Ќе ја ставам у школскиве. Да, што ги збореше. И ќе имам ја уште еден сегмент што можам да го давам на ватерполото. Така. И да се прошири ватерполото. Така да, тие се многу добри базени. И Да, ќе бидат многу корисни, да. Се е корисно, буквално. Значи, секој корито со вода е корисно. Ние го Ако знаеш да го гледаме изиграш. Буквално ако знаеш да го изиграш. Ме разбираш? Да, да. Ако знаеш да го изиграш. Ние, на пример, ќе ти кажем и за тоа корито со вода. Ние, пошто Борис имаше голем, имаше мал базен. Да. И сега направи уште помало тој. Помало, да. Да, сам тој уште на времето пред да се реновира базенот, Да, си постоеше тој базен, па после кога се реновираше цел Борис Трајковски, цел центар, вклучително и базенот, тоест кога се градеше Борис Трајковски, го реновира и базенот, и тој дел го направи као боксерска сала. Па после тоа го пренаменија пак у базен. И сите термини овде, термини онде, ја викам, не, викам, ја ќе правам промотивни тренинзи тука. Ме разбираш? И почнавме да носиме деца од школи, што никад не дошле на базен. Никад не, не знае базен што е. Се деца 5, 6, 7, 8 Малечки, да. години. Кој може, кој не може, ме разбираш, не е ни битно тоа. Ама ги носиш бесплатно. Да, бе, да осетат, да видат како. Што е базен, има сат време, ко музика, ова, тоа, голчиња мали, игра ватерполо, ова, тоа и игри, и им дели флаерчиња тоа. Да, ако сака некој да Знаеш продолжи. колку деца дојде од тој проект, колку деца си има запишано на ватерполо? Премногу. Ние пред 5 години почнавме да промовираме као ватерполо. Клубот е више тера шеста година, а ние 5 години промовираме као ватерполо. Станува збор за клуб Вардар. Да. Ватерполо, пливачки ватерполо клуб Вардар. Да, значи има и за пливање и за ватерполо. Чекај, а вие го изградивте клубот, како иде тоа? Што иде? Кој, како? Од нула. Ние. Од нула. Да, од нула. Че таа љубов, пасија од млади што имавте, сега ја пренасочивте кон клуб, кон менаџирање и кон Па не сме давање. стари сега. Па да, ама Да. Еве да речеме дека, нели, кариерата таква ви Кариерата ни заврши силом прилики. Значи, не по наша Така, вина. така, вие сте уште млади, што викаш. Да. И Бе, ние сега, наша возраст, треба да си пик за играње. Сега треба да ти е пик на кариера, да. играчка. А вие имате веќе клуб од 5 години, 6. Да. И Браво, тоа е за респект. работиме вон Па клубски тоа е работи. све тоа што ти го збори, значи, која, пошто кај нас такви се условите, на 18, 19 години веќе ти се одредуваш за Системот одредена веќе те кариера или не знам што. И едноставно ватерполото од прво место бега на второ или трето, не знам, на некој и на пето. Да. Ама вие не му откажавте љубов. Па не му откажав. Па не. Ниту еден ден во овие 20 години. Чим до сега не, значи изгледа нема никаде да му откажеме, така да посветени сме максимално на ватерполо и Браво. Дефинитивно. Види, Јас си добив капче. ние имаме. Да. Убаро. Тоа е пливачко Тоа капа. пливачко капче, да. Да, имаш доле. Е, не знам ни како се отвара. Само шаре сега. Таман ова сега, Тазе почна на базен да идеш. Да, да го земам ова. Ќе ми дадат попуст само со ова. Може само дупло Кога да ти се нападнат. појавам. Пливачки клуб Вардар. Различни капи има за ватерполо. Да, дефинитивно. Сакавме ватерполо капа, ама ги имаме нарачено, уште ни немаат стигнато. За жал. Коска е. Така да, ете, следниот пат. Ова ти е, кога ќе гледаш, и викнеш? свиминг и ватерполо, така да. Да. Да, да. Добра, добра. Добро, нова линија ви иде на чело. Оваа линија на чело. Да. Чи вака ја ставам, вака Вака ставам. иде. Да, Вака се. Вардар од страна треба ти. Да. Да, да. И за да не ја кинеш капата, вака се става, ти кажем на фора. Шириш раке, а? Рацете не вака, него вака. Да, знаеш, не да ја скинеш да кажеш, ми дал овој шкарт нешто. Па стај ја покажи. После Добро, добро, добро. Значи, отварате клуб. Како започна тоа? Како процес е тоа? Брат, клуб. И Сигурно почеток. Загреота. Затоа викам, сигурно почетокот е многу тежок. Види, ја со едно имаше, дете. Значи, он имаше, значи, таа идеја му е негова, уште од дури игравме. Мислам дека дури игравме, он сакаше да нешто да допринесеме, пошто знаевме ние дека нема веќе да тренираме, Како е приказната, како и да е, да. Више се гледаше колку е сат последните две-три години. Сакавме да останеме уште у ватерполот. Ние сме биле цел живот и сакавме и да продолжиме нешто да даеме плус на ватерполото и он си имаше некоја идеја првично, така, неко грубо да кажеме. Ја почнавме. Ние, цела таа екипа, сега јас си зборам субјективно, цела таа екипа што бевме, ние ден денес останавме добри, блиски. Сложни. Е, да, значи со него цел живот добри односи. Разбираш? Никола исто е тука цел живот и сите околу тоа се Тоа значи дека добро соработувате, да. Знаеш како? Можам да зборам за себе. Мене ватерполото ми дало се што имам сега. Моделирајќи ме таков каков што сум. Да, бе, да, да. Да не се откажувам кога е тешко, да се борам, за други работи во животот, да, за некои работи идам со глава низ ѕид, за работи во кои верувам, разбираш? Да, да, да. Тоа конкретно ватерполото ми го дало, пошто ние кога почнавме, 19 години имав. Ле, браво. 19 години. Ја не сум чул, ја уште не сум чул некој да отвори клуб на 19 години. Да, а клубот на 17 беше уште отворен. Па чекавме 18 за да, пошто не можеш да го регистрираш. Такво, значи ние негде околу крај 16-та година почнавме да го збориме. Плановите се кроени, да, да. Почнеме да го збориме, пошто више гледаме колку е сат. Да, со играње. Да. И кај ја идам, као да преговараме за базен, за ово, за тоа, викам, клуб. Каде бе ти, вика, клуб? Знаеш ли, не знам, ова знаеш, не знам. Па што ќе прави? Не знам, ќе видим. Викам, абе, добра екипа, не. Пази, збориме у момент каде што ватерполото е на многу лош глас. Сега не ќе да навлагам у тие причи, на многу лош глас. Да. И на базен, и у држава, ти имаш тука ситуација каде што, нели, имаш пик на ватерполо репрезентација, па све се сруши. Тоа се дешава тука, да, во тој неколку период. Години после тоа. Тоа се деша 2014-та, ние више 2016-та, 17-та почињаме да го збориме, 2018-та е почнат клубот. Добро. И каде бе деца ова? Па еднаш, ај вика. Ја пак. Абе, да. Не се откажувам. Ја, трети пат. Па помина година. Па после година пак. Ме разбираш, значи не е Да, да, упорен си бил, не си се откажувал, да, да. Поентата ми беше со глава низ ѕид, тоа е класичен пример. Што бараш таму, бе? Знаеш, има више клубови, хаотична е, знаеш, хаотична е целата Ништо не ти е загарантирано таму, реално. Ништо не ти е загарантирано. Поготово на 18, 19 години. Да, да. Ти вика, не е ни битно, вика, знаеш ли кај си дошол? Вика, Да, никој не те сваќа сериозно, да. Сам Воци. Не, сега више, кога ги знам сите, не изгледа толку страшно и не е толку страшно, реално. Али, што ми е поентата? Да ние сме влегле да го правиме, да го оправаме, да, да. Ватерполото, мислам, да го оправаме. Да направиме клуб по некои наши верувања, по некој наш систем, некоја наша методологија. И нас целата, целиот муабет и како сме ја продавале причата беше тоа. Нов систем, нова методологија, нови луѓе. Пошто некако беше све презаситено од сите тие глупости што се дешава, што знаеме, што не знаеме што се дешавало. Да, да, да. Разбираш? И ние дојдовме со таа прича. Да. Но, викам, ја немало теоретски шанси да сум бил присутен на тоа, пошто сум немал години за тоа. Да. У време на тие глупости. Знаеш, ама пак го бие лош глас ватерполото, базенот нема слух за ватерполо, ни едниот ни другиот тогаш. Не обвинувам никој. Никој, да, значи, тоа се сплет на околности и на случувања што довеле до да резултира да, така. Да, така, да, тој период, да. Не обвинувам, пошто сега, после X години, после 5-6 години, ватерполото е многу добро примено. Значи, базенот, конкретно Борис Трајковски, сака и, сега да кажем, и вложува во ватерполо, мислам, вложува. Сака, има слух, Да, да. и можеш ти како ватерполо Соработка клуб, можеш да направиш некоја, да, да, отворен, и можеш како ватерполо клуб да се обратиш и да не ти каже, бе, каква Да, да, те свати малку посериозно, да, да. Седно, пошто знае дека има некои дечки што више работат, што покажале дека ватерполо може да функционира у цела оваа ситуација. Да, да. И дека може и да допринеси, да помогне и така натака. Разбираш? Така да, Од почеток ви беше, извини што према, од почеток ви беше идејата да биде и за пливање и за ватерполо или понатака тој го поделивте тој? Не, на почеток? Тоа е малце, тоа е можеби првото така малце разочарување. Од старт за ватерполо сакав. Старт. Да, беше само за ватерполо. Од старт беше за ватерполо, ватерполо. Да, бе, тоа беше иницијалната идеја. Да, ватерполо, мислам, ја појма немам. Пази, Пливањето, ние не ватерполо сме и биле во пливање се пливањето. два скроз различни спорта, Да, ако бе, се кога им са средина. Така, така, така. Скроз различни спорта. Кога си тренер за пливање, ги знаеш тие и детали Не за само пливање. тренери, тренинзи и однесување на деца и не знам, Ами, ние како обраќање на децата, ме разбираш? Сега, на пример, ја ако му се обратам на едно дете у ватерполо, им се обраќам не само на едно, туку и на уште 30 други, ме разбираш? Тоа едно ќе им пренесе или они ќе слушнат и вака треба, вака не треба. У пливање, ова е едно дете и сега конкретно за него се обраќам. Ја може не у ватерполо не ќе на ова дете да му го кажам тоа што сакам, ама него му го кажувам, Да, за да ќе слушнат други, друг, ме да. разбираш? Значи, пак тимски Различно спорт е, и да. Да, тимски спорт башка, точно, да. Да, Много има индивидуален спорт. многу различни работи се и ние не сме биле никогаш у тоа. И не, ни на крај памет не бил клубот да биде и пливање и ватерполо. И со самото лого на клубот стоеше Ватерполо Вардар и долу имаше ватерполо топка. Се уште стои топката. Што ми беше моето? Тоа беше прво така, мислам, разочарување. Прв удар, ајде да кажеме. Кај што, сега не знам кој колку знае, али за да направиш клуб, имаш постапка. Регистрираш здружение во Централен регистар, па се договараш со базенот, односно наем кај ќе тренираш, што ќе тренираш, како ќе тренираш, пристапуваш у матичната федерација и после тоа Агенција за млади и спорт, што е надлежна институција државна за спорт, треба да добиеш решение за дејност спорт. Уствари тоа е лиценца за дека ти си клуб. Така. Дека си спортски клуб и дека си под надлежност на право и обврски на Агенција за млади и спорт. Ама чекај, федерација има ватерполо? Ватерполо нема. Ватерполото спаѓа под Пливачка федерација, така и Светската федерација е таква, ФИНА, тоест World Aquatics поново. Тоа е матична, тоа е федерација на водни спортови. Така. На сите водни спортови, да. шест-седум колку се таму. Не е ни битно. И сега ние све ова средуваме, идеме во Агенција за млади и спорт. И викам, ватерполо. Викам, нема ватерполо. Како, викам? Па вика, треба, вика, да имаш, вика, да си у систем на натпревари. Ти у систем на натпревари, ти у систем на натпревари ли си? Па нема систем. Нема. Па нема, вика, ватерполо. Како, викам, нема ватерполо? Па што добиваш, таму добиваш дејност, спорт, ватерполо, пливање, фудбал, ти реков ми рече. Разбираш? Овде нема. Викам, ватерполо, нема, вика, ватерполо. Како бе? Па, викам, пливање. Викам, ништо, дај пливање. За да можеш За да можеш да отвориш, Не, пошто да почнеш. Нас, првичниот став беше дека мора да имаме документи чисти. Пошто до тогаш се се работеше, абе, ајде вака, абе, ајде така, од ова, знаеш, све некако шарам барам, шуш-муш, да, вака сакаше да биде све. Ние рековме, не, тап, идеме све чисто, Да. со систем, со ова, се развиваше сето ние. И на крај ти пливање. И што викам, пливање. Добро. Значи, така И сега, како проаѓа времето? Добро, зиеме ние дејност пливање. И ден денес не дејност пливање. И сваќаш дека за да ти фигурираш у федерација, пливачка федерација, да ти се рангира клубот, клубот ти се рангира единствено по државно првенство у пливање. Да. Пошто нема државно првенство, пак ќе кажам, не обвинувам никој дека нема. Да, Тоа требало ние ватерполистите да си го побараат, да си го направат, да си го организираат. Не може некој што не е ватерполист да ти се бори за твоето. Разбираш? Да, да. Така да, немало тоа, си терале така како што си терале. Ја викам, ништо не, мора да правиме пливање. Да, ви сега кроиш план. И сега, да. Знаеш како? Пази, тогаш може 20 години. Да. Кај бе пливање, ја не знам. Ни скок знам, ни окрет, што прашуваше. Да, бе, Затоа ти кажам, викам, ја не можам да те научам окрет. Да, бе, да, тие се некои Ќе викнеме тренери, што ни се тренерите за пливање, ќе ти учат окрет. Али, што беше? И се викам, кај бе да најдам тренер сега за пливање, знаеш, тоа е прво пари. Да, да, да. Дополнително, а ти си на старт, тоа, дете. Тоа почнав, не ти го докажав. Ние кога почнавме, се ни да вторник и четврток, имавме една стаза на базен. Една стаза. Шо? Абе, едно дете само. Со едно дете. Ја доаѓам и го гледам детево. И ајде ќе игра, ќе тренираме, ајде ќе тренираме. Едно, па две, па три. Кај го најдовте тоа едно дете? Од Фейсбук. Не бе, направиме Фейсбук страница. Тогаш уште Инстаграм не. Дечко, тоа е легенда. Да. Треба да му даде она lifetime access. Да. Иде ли уште тој? Не, не знам, тој се изгуби брзо. Се изгуби брзо. Битно беше прв. Битно беше. Ама го скрши мразот. Да, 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 да. Беше жално. Сам доаѓа и сега нема да ти дојде, ти си дошол на базен, нема никој и ќе си идеш. Празна стазата. Па ќе дојдат пет-шест деца. Еј, и се радува за пет-шест деца. Синоќ имаме над 150 деца. Сега се моли за да Да не да. пет-шест Сега да не да, сега да не да, пошто нема место, леле, али нема врска. И таман почнало, еј, супер. Ќе се откажат три, две ќе се разболат, па ни едно. Крш, брат, првата година крш. Да. Катастрофа. Жално да гледаш бе тоа. Ама, брат, сте издржале, бро. И нема врска, поентата што ми беше, сега ние више сме стигнале до не знам колку таму, 20-тина дечиња. Дечиња, ме разбираш? И више се викаш, мора да правиме пливање. За да тоа ни е, например, добро што ние гледаме за година, две, не е инстантни Да, да, кроиш план за понатака. И сега имаме за година, за 5 и за 10. Браво. Ме разбираш? Ние, мислам, точно. Знаеме што сакаме Да, за 10 години од сега. Целите си ги поставуваш, сакаме, да. Знаевме што сакаме за 5 години од тогаш. Браво. Го надминавме тоа пред 2 години. Браво. Ме разбираш? Браво. Што ми е муабетот? Ние викаме сега, кај бе? Ти треба тренер, тој тренер треба да го платиш. Ја на 20 години Да, бе, кај ќе плаќам некој? Вода во очи немаш, бе, брат. Бе. Ме разбираш? Да, да. И седиме, и тоа нема никаде да го заборавам таа прича. Седиме у Ли, доаѓа другар, сум пливач, што сме тренирале заедно, он пливање, ние ватерполо, сме се знаеле, Ведран, и кај видов, брат, клуб си направил тоа, ако ти треба помош, тука сум. Ми треба. Знаеш како бе? Викам, ај дај ми број. Ти не ги одма да му кажеш го. Не, ако ти треба помош, ми треба, ми треба. Не, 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 не. Викам, не, му кажам сам дека, му кажав одма, бе, сакам да правам пливање. Супер. Викам, добро, ајде да се чуеме, се седнуваме после ден, два, три, не е битно. Викам, брат, викам, јас сакам да правам пливање. Ама викам, пари немам. Првите две реченици. Да. Беа тоа. Кажа, вика, брат, уживај. Ја ова не го правам за пари. Вика, сакам, тоа, да. Сакам, вика, да се пробам како тренер. И он не беше до тогаш не бил тренер. Да. Беше пливач, престана да плива 2-3 години пред тоа престана да плива, иначе ликот е озбилно пливач, рекордер, требаше да иде на европско, па нешто го Не е ни битно. Го зафркна. Да, има такви пречи, многу со многу. И така На, добар, значи, знае. Разочаран од спортот, ама го сака спортот. Разочаран од системот, разочаран од системот, да, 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 да. И сака вика, да тераме, вика, викам добро, викам види, нашата, мојата политика е да не ти се мешам во пливањето. Да, Како мислиш така? А викам, пари, не знам. Сега нема, али викам, првиот момент кога ќе има, викам, ти, па ја. Да, бе, да. Добро. И така беше, теравме години. Три. Ти па ја. Ти па ја, ти па не, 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 си зима, после тоа се развиваме добро, си зимаше фул плата, па после тоа, иначе дечкото е више у Хрватска, заврши за доктор тука, и има куќа на Раб. Браво. И таму си работи, таму сака сега да направи клуб. Браво. Па му помагаме со искуство. Меѓународно ќе го направите клубчето. Да, дефинитивно. Па више сме меѓуградско. И, например, он беше исто, Првиот тренер, ние кога отворивме подрачна единица у Куманово, ние сме, на пример, единствен клуб што има подрачна единица од друг град за пливање и ватерполо. Он беше исто првиот тренер што рече: „Ја ќе идам.“ Со тоа беше и иницијално и негова идеја цела, дај да правиме Куманово, дај да правиме, викам, какво Куманово, бе, викам, ја тука не можам да се оправам со проблеми. Да, каде во друго. Викам, Куманово. Ама овдека се стабилизиравме, знаеш, кога ќе, многу е битно да завергла целата прича, кога ќе завергла, после имаш други проблеми, али овие тековни идат. И тоа идеше, ајде Куманово, најдовме таму топ дечки, што ни помагаат, и таму почнавме, и сега има и таму некои, мислам дека тридесетина и нешто деца. Ти си од старт исто, фул. Да, фул. Тренер? Тренер, играч. Тренирав, ги тренирав, ја, знаеш, ја ги тренирав деца во мал базен. Така. Да учат да пливаат. Тие од старт што биле, да. Да, да, на почетоците. Да. Тогаш кога пот, само пот течеше од нас. Децава беа, не знам, изгубени, ја не знам како се понашам со деца. Па добро, почеток е нормално, да. Ја појма немам, мислам, знам како се објаснува тоа, да научат да пливаат, тоа све нормално, брат. Ама чудно ти е, знаеш. И имаше еден период, ја и он, двајца на тренинг, у една стаза, брат. 30 деца може имаше у таа една стаза. Сега ние сме имале, сите деца што беа у клубот, тогаш дојдоа на тој тренинг. Не, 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 не. Ние, брат, значи, стазата, не знам како да ти опишам, вака волкава. А, и тоа не се, знаеш која стаза? Не се оние регулар стазине, него она кај скалите, знаеш, до малиот базен што е полустаза. Да, тоа не е регулар стаза, него е малце помала. Како бе, што прават? И не знам, брат, се снаоѓавме, што ќе правиме? Што е фора, да се снаоѓа. Знаеш што направивме? Еден тренер од едната страна, другиот тренер од другата страна. Што прават оние, брат? Пливаат, учат да пливаат. Пливаат еден преку друг. Не, не. Се беше безбедно. Се беше безбедно. Кажи бе. Ја имав купачи под мене, само да скокам. Се беше безбедно. За друг клуб беше тоа. Тоа е лудо, жени се, браво. Ама не, тоа да го менаџираш, посебно со деца, треба да знаеш како. Види, јас сум сакал од секогаш да бидам тренер ватерполо. Добро, да. И, ама 4 години беше за пливање. 4 години. Не, знаеш зашо? Значи, сум му кажал. Значи, ќе правиме ватерполо и готово. Сега, патот што треба да се, да, да. Е, колку и да е, 2, 3, 5, 10 ако треба, тука сме, ќе правиме. Ама ќе бидам тренер ватерполо. И, брат, и бидна тренер ватерполо. И од нигде никаде, не знам како, значи, ние нит сме форсирале, нит ништо. Врски бидна. Не знам како. Непотизам. Имаше некој, одеднаш имаш една стаза од пет-шест деца, што доаѓаат за да тренираат ватерполо. И дома, у школа, не знам, на баби, тетки, вујни кажуваат дека тренираат ватерполо. И тоа ни беше така чудно малце. И многу бевме среќни. Да, бе. И фала Богу ти доаѓаат коцките како што сакаш, што се. Да, да, значи тие деца ептенци ги гледаш, да, буквално, брат, као, не знам, као твои да се. И после година дена, година и пол од тогаш, до сега имаме некои дваесетина деца, што се тука негде иста генерација, 2010 годиште и помали, и Они се као екипа? Они се баш као екипа. Ај вака, пошто искрено појма немам како е. Колку играчи има во еден тим кој што ќе иде на, ајде ти кажи малце да одмори он. Има, многу збореше. Земи водичка малце. Стаив три пати. Имаш 14 играчи, тоест 12 сега. Што играат у моментот? Не, у моментот играат шест и голман. Така. 6 плюс 1. Ќе ти го објаснам просто, брат. Така им го објаснувавме на децава кои идевме по школи. Значи, сме ги собирале по школи со флаери, со ова, и ги прашуваме дали знаете што е ватерполо. Сите не гледаат вака. Мислиш, дропки си ги прашала. И сега ги гледа и вика, што е? И викаме, ние ракомет у вода. Као најпросто. Така е, да. А фудбал може? А фудбал у вода, као не може, брате. Значи се шест играчи у вода и голман. Имаш две крила, два бека, тоест три бека. И пикерот што го викаат у ракомет, ние го викаме сидро. That's me. Сега, мислам, тоа можеш по него, прашање, да, да. Следно прашање беше, кои позиции бевте вие? Ја бев тој средниот бек. Ја бев средниот, у одбрана ја го чувам него. Аха. Пошто сите играат напад, сите играат одбрана, да, ама не се како у ракомет, знаеш, наредени, него сите си имаат различни позиции, не се истите позиции кога си у... Да, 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 да. Ме разбираш? Тој што го чува сидрашот, у напад е среден бек. Да. Разбираш? А сидрашот е, мислам, у одбрана е ко, да, горе, а го чува, а уствари у напад иде у сидро. А измени како се прават? Као одма леташ, скокаш или? Тоа има, има куќичка. Има, знаеш како сега ги мењаат. Значи, они нонстоп мењаат овие европски и светски федерации, нонстоп мењаат само некои правила, пробуваат да го направат поинтересно. Аха, аха. А, се уведоа и бич ватерполо. Имаше 3 на 3. Многу добра ствар. И тоа правиме. Извини. Тоа на малечко не бе, валјда. Не, не, да, на помал терен, ама 3 на 3 и нема пауза, брат. Многу е потешко. Ја мислев дека е полагано. Леле, брат. Претходната година игравме, во Охрид правиме. Партали. Да, многу. Не може душа да земе. А како одредуваш? Брат, сега ќе ти кажам. Која позиција си? Или тоа со тек на време? За мене или ја вака како тренер? Еве, како тренер на некое дете викаш, еј, ти ќе ни бидеш сидраш, освен по тоа што го гледаш. Па види, тоа ми е првото, значи ако у рокот година дена не се истенчи, викам ти си го сидраш. А, не, види, тоа е на тренерот, тоа е на тренерот овакво, значи он си, да, го гледаш по тебе, детево може да шутне, има мозок, знае да направи некоја акција, да, бе, може да, да, значи углавном сите треба да знаат. Простор. Значи не може на пример како у фудбал, дете ако нешто некое дете помалце знае, стај го у напад таму десно крило, не му ја дајте на него и да, бе, да, заборави го, разбираш. Тука у ватерполо сите мора да, сите се вклучени, сите треба да разбираат, сите треба да знаат што треба да се направи, кога ќе им кажеш која акција се игра, да, да, што треба да се направи. Како и у баскет, да, знаеш и сам, значи петорица не може еден да не знае, мора сите да знаат. Значи имате и акции исто, све си цртате. Си црташ, си има, значи не, сега нема да ги кажуваме акциите. Ама си имаш Да, бе, да, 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 си црташ, си спремаш. Да, значи има, види, децава се, можам да ги пофалам, многу паметни. Ја не очекував, да, али сега некои деца, некои Добро, секогаш, да, секогаш имало, да, некој што е и поише физикалец, а не му фаќа црпката. Има некој што разбира поише, да, некој што разбира, не може да го направи тоа, ме разбираш? Да, да. Или некој што може, а не го сфаќа. Значи, од секогаш ќе има различен тип на деца, али овие деца се такви. Да, кога ќе им кажеш нешто, стварно се трудат, пробуваат. Тоа ми се свиѓа многу кај нив. И многу се држат. Да, и многу се сложни се. Значи, барем за наше. Почнувам по полека да се гледам. Да, да, да. Значи, да, него, вие, ја, да, да, што, Никола го знаеш. Да. Значи, почнувам некако да се гледаме у нив. Млади кои рече 2010-та? Да, 2010-та, 11-та, имам и 2009-та, две-три деца и другото е све помали. И сега пробуваме да ги уклопиме, пошто, на пример, кога ќе искочиш надвор, ќе те викнат за да играш, не знам, 2011 годиште. Така. А ние може имаме две-три деца 2011, да, пак се викаш од помали, да, ги молиш, да, таму, ова е едно дете, 2010, ај, пуштете го, да, знаеш. Да, да. Али, углавном, 20-тина деца, 25, што стварно работат и се редовни. Да, тоа ние никогаш не сме очекувале дека и посветеност. Да, но не знаеш колку се редовни. Значи, доаѓаат, сакаат да доаѓаат дома, тие родителите викаат, немам време ручек да направам ради вас. Се враќам дома во 11. Колку пати неделно се тренира? Имаме четири пати неделно тренинг. И еден сув пет. И еден сув пет, да. И еден сув пет. Имаме по еден сат, што ти рече он, што е малце, ама четири пати ја пробуваме некако да ги искомбинираме. Колку е оптимално според вас, сат и пол? Минимум. Значи, еден тренинг тебе треба да ти се состои од загревање. Тоа сега ќе прашам, еден концепт да ми даш од Да, тренинг, значи еден тренинг вака ти се состои од загревање, загревање надвор на суво. Тоа сега ќе прашам, дали почнувате на суво, па внатре, да, специфично, значи, загревање на суво, загревање у вода, тоа трае, не знам, 15 минути минимум. Па да, до 30 минути сигурно загревање фул, со се вода. Не, мислев само вода. И плюс суво, пола сат имаш само пола таму. Сат, 40 минути лагано. Па имаш дел пливачки тренинг. Така. Сега зависи каков ти е тренинг. Програма. Значи може да биде експлозивен. на кратки стази, побрзо, шпринтови, да, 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 или може да ти биде на кондиција. Да, да. Ме разбираш? И тоа ти трае, мислам, сега зависи од тренингот, али трае 40 минути. Како не? Сигурно. И имаш После со голчиња. дел кај што дали технички, дали не мораш да ставиш ти гол, можеш топка, некои техники, такви додавања, да, некои елементи да учат деца, она, чи тебе сат и пол, сат и 40 минути минимум ти требаат за еден квалитетен тренинг, Да, да. као што има у другиве поразвиени земји. Ме разбираш? Така. И сега ние пробуваме да ги уклопиме колку можеме, колку ни се условите, еден сат. Али Значи, вие имате термин сат, со оглед на тоа колку тренираат децата и како тренираат, се одлични. Браво. Значи, тие деца да имаат сат и пол тренинг, Да, бе, ќе ќе бидат многу понапреднати. Да, понекад имаат и сат и пол. Зависи, да, за како војна е. Вистината има базено тука, да, толеранција од време на време. Така да, кој помага, кој колку може. Така бе, така. Имате ли представа како се работи надвор? Ете, пошто Балканот е познат, посебно не зборувавме за Србија, дека се доста напредни, дали постојат некои такви семинари или нешто, или пријатели некои каде што разменувате искуство, како се одвива Можам ја ти давам една представа вака, као што имам и од луѓе што работат таму слушната, а он ќе ти каже за тие луѓето што ни се надворешни партнери. Значи, има, брат, е пример Црвена ѕвезда. Пример ти кажам, сега не знам, не мора да е Црвена ѕвезда, али е клуб у Србија. Да, бе, да. Посериозен. Да. Има, да речеме, прием на, прави уписи на членови, нови членови, да речеме, не знам, си бираат они која возраст, така, е сега 7 години, и ти вика, правиме упис на членови, таа и таа година родени, тогаш и тогаш, у таму и таму. Да. И они децата одат, се пријавуваат, пошто е многу развиен спортот таму е у веќе, Србија, да, има познат. премногу Да. деца што се пријавуваат. Извини, знаеш што е фората? Што овдека, што е најголемата разлика? Таму идоли, значи на децата, ај, Србија ја земавме, им се ватерполисти. Разбираш? Да. Мислам, оправдано. Апсолутно, пошто тој ватерполиста што го изградил, да. Игра, не знам, у Прореко игра, у Звезда игра, Светски е. Партизан игра, Нови Београд, игра Лига шампиони, освојува Лига шампиони у иста година, сам, у иста натпреварувачка сезона. Светско, глупости. Зима Лига шампиони, зима европско, зима светско, зима олимпијада. Што е тоа, доминација? Како да не ти е идол? Ист тренер, ист состав. Да, зима све. Да, да. Значи, Разбираш? многу, многу им е, тоа им е Им се идоли. Да, да. Први два спорта им е Овдека што е фудбал, сакам да бидам Пандев, сакам да бидам, не знам, Да, бе, да, Елмас, да, да, сакам да бидам овој, оној. Кај нив е, сакам да бидам Филиповиќ, сакам да бидам Пралиновиќ. Разбираш? И идат на тој спорт. Да, бе, одма. Ама има инфраструктура, иако и они се жалат на инфраструктура, има инфраструктура, имаат базени, има клубови, и он ти вика, ја правам од тогаш до тогаш само за таа генерација. Не да влезе некој. Нема, да. Не, не, не. 2010-то, само 2010-то. Но него на 2010-то му доаѓа 150 деца. Е, сега само тука 2010-то. влага нивно ова ненормално што ти го зборам. Мислам, тоа е добро, уствари. Да, да. Значи, му се упишуваат 150 деца само на повикот што го пушта. И они, кога ќе стигнат вака као твојава маса, брат, и сега тука му влага. И здраво, сакам да се запишам за ватерполо, и они ги гледаат родителите. А, по генетика. Дали имаат предиспозиции да израснат они кои што сакаат толку висок раце, не знам ова она, и автоматски они ги си ставаат таму штикли. Така. Тие што ќе ги изберат, ги викаат, да речеме од 150. Значи, не ни ги собираат они сите? Не бе, братче, ти иди бирај друг спорт, не знам. Не, тоа збориме за овие селекција, да, бе, да, селекција. Сега тие, на пример, што нема да влезат таму. Рекреативци иди вамо. Не, ќе отидат во послаби клуби. Ти зборам, имаш три лиги. Ти зборам за посериозен клуб, прва, значи. Втора. Да, да, збориме. Звезда прави селекција за перспективни играчи. Да, да. И сега од 150 пријавени, они викаат 50. Не, викаат 70 на летен камп. Така, ги викаат. И со нив работат, работат. И на секој недела и пол, две, по 15, 20, дома, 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 и си работат. Они у тие 3 месеци само си работат, си работат. И на крај остануваат со 20 деца, рачунај од тие сите 150, најјаките 20. И тие 20 ги верглаат, ги верглаат, ги верглаат. Да. 10, 15 години, тие кога ќе ти дојдат децата на 20 години, значи, машини, брат, не може, не може, не си свесен како изгледа. Да, од... Значи, него му е мозокот препариран, што ти, само ватерполо, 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 ватерполо. А, цел систем си имаат они направен по коцки во среда. И сега, и за таа генерација они има лига, не знам, ваква лига. Секоја генерација. Не знам, Јужна лига, Српска лига, ваква лига, Б лига, А лига. Поделена по регион. Региони, да, регион. И рачунај, имаш најјаките деца, У19, У18, У17, У15, У14, сите можни генерации има. И у сите се најдобри. Страшно. Браво. Е, тука, ама тоа е имање национална стратегија за спорт. Да. Не, зашто? Пошто тебе, ја имам тоа пред муабет, вика, и ми се жалат, знаеш. Сам правиме муабет, не ми се жалат. Да. Вака, тренери од Србија, вика, сега потешко, вика, со градот, со базенот, вика, кога сакаме, вика, плюс термини ги плаќаме. Ги плаќаме. А другото? Вика, другото? Вика, па не, вика, не плаќаме базен. Не плаќате базен. Па јас само базен да не плаќам, ќе имам прв тим, бе. Све па ќе им дозволиш многу работи, тие пари ќе ги инвестираш. Базен, не плаќа базен. Општината му дава, му дава пари, државата му дава пари, федерацијата му дава пари. Стипендии имаат децата, ме разбираш? Кои услови ги имаат они? Тоа е имање национална стратегија за спорт. Да. Крај. Значи ти, значи збориме за послабо рангираните клубови. За тие што се јаки, што играат Лига шампиони, тоа е друга политика таму. Таму се јавуваш, фирма што зела, и за тоа има решение, и тука има решение, и тука се практикува тоа, ама ретко. Овој клуб ќе игра Лига шампиони. Има предиспозиција да биде Final Four или финале. Да. Ти си фирма, државата ти вика. Ти си фирма, си зел државни тендери. Зема милиони. Толку и толку у тој клуб. Даваш клубот. Ама ја, ама ја, нема да земеш пак. Да, да. Разбираш? Браво. Ама тоа е национална стратегија за спорт. Да. Пошто они сватиле дека државата најлесно и најефтино, многу битно, најефтино ќе ја презентираш преку спорт. Најефтино. Да, да. Пошто Црвена звезда, ети конкретен пример. Црвена звезда освоила Лига шампиони. Лига шампиони со пола милион евра буџет. У кој спорт ти може да освоиш Лига шампиони, збориме? Највисок со пола милион евра буџет. Ранг. Најјак клуб. Да. Ете ти, со пола милион евра ти, он ја презентира цела Србија. Државата, да, да, да. Ти си ја ставил државата да ти е најдобра у свет у една точка. Било која точка. Ба, ама пак е најдобра, да, да. Фудбал, толку ти е плата една за Да, бе, за чисто, што се, не бе, кај фудбалер, што Неделно му плаќаш. Да, да, за чистачот, брат, да го ебам. Реално. Така е, стварно. А што викаш, ќе бидеш најдобар у нешто и ќе ја ставиш на мапа државата, ќе се распознае. Ама тоа е таа стратегија што ја збориш. Да. Треба да се скрои некој таков план за барем за понатака. Се надевам. Добро. Кажете ми, зборувавме за тренингот, како изгледа, нели, ова во ватерполо и се тој базен, ама ми спомнати и СУВ тренинг имате, што се случува таму? Дали работат надворешно дополнително? Сепак се работи за доста физички спорт. Да, значи спортот е, пар мене, јас знам по мене, секогаш ме прашувале ко деца кога сме биле, како таму скокате, како се кревате у вода, како што правите. Стоиш ли? На која висина играш? На 2 метра. На 2 метра. Значи нема длабина, нема шанси. Нема скокање, нема шанси. Ѓуриш? Не, треба да загњуриш за да скокнеш, нема шанси. Значи имаш, тоа ти е Затоа ги бараат тие предиспозициите за висина. Како објасни како прават, како работите со нозете. Не може да се објасни тоа. Вака да ти го објаснам како тоа, не знам, едноставно кога ќе влезеш у вода, децата кога ќе влезат у вода, природно им иде така работат со нозете. Значи техника. Техника, да, се. И време работа колку што ќе бидеш поише. А за сувите тренинзи, тука им сме благодарни на Фитин. Пошто од таму имам некои идеи поприемно. Ти ги краде тренинзите, брат. Да, брат. Стоп. За тоа сме тука, бе, брат. Мило ми е, мило ми е. Да, иначе вежбаме ние двајца кај Да, Анатоли. Да. Си силни, силни деца. А тие му крадено неколку вежбички, значи они имаат суви трензи, таму е све со сопствена тежина, нема ништо тегови. И ластик. Она. И ластик, И ластици, да. Ама и да, имате еден ден за тоа. Имаме, на пример, сабота имаме тренинг, пред тренингот у сабота имаме сув тренинг, 1 сат, да. Браво. И саботата им е баш напорна. Да, со два тренинзи, реално, не е баш лесно. И тренингот, не знам, имаш склекчиња, чучеви, мучеви, такви некои работи, што со сопствена тежина, што можеш и колку можеш, пошто тренингот ни е на базенот внатре, колку можеш тоа да го искомбинираш, пробуваме нешто правиме. И да ти кажам дека има резултати, и гледам децава почнаа више рамењата Да изгледаат да им идат малце у ширина, така да. Почињаат многу да се шират и да се цртаат. Да. Озбилно. Кои се А нас главните ни се интересни, бенефити? Извини, брат, нас ни се интересни деца, зашто ние од деца, значи сега веќе Бебиња што се вика. 3 години, 4 ги тренираме. Ги знаеш, и од да. мали, брат, и сега го гледаш расте, многу нема поубаво чувство да гледаш кога некое ги имаш дете истите така деца, кога го баш, имаш. да. Да, ако ги имаш истите Расте деца. у здрав човек, пошто кажа за бенефитите. Да, кои се Расте у бенефитите? здрав човек. Значи, прво и основно, ај, не е тоа ни толку за ватерполо, колку за спортот. Ти со тоа што го носиш на спорт, на било кој спорт. Да. Самата Го навика тргаш од и сето улица. тоа. Да. И ќе се вратам пак на тие идоли. Кога е у спорт, он гледа идоли и се поистоветува со луѓе од спортот. Да. Ако седи на улица, него идол и некој репер ќе му биде некој мангуп што го скршил кошот. Да. А не, ако биде у спорт, ќе му биде мангуп тој што дал 100 коша на тој кош. Така е, Разбираш? Така е, така. Така Што да, си опкружен, тоа ќе ти биде. Тоа, значи тоа е првично најбитното. После тоа, здравствениот аспект, конкретно за пливањето и за ватерполото, е, значи не е ја да сум го кажал, научно докажано дека се најздрави спортови и најтешки воедно, односно конкретно во ватерполото е еден од најтешките спортови у свет и воедно најздравите. Зашто? Пошто секој спорт друг, сега нека не замерат за тоа, али тоа си е тоа. Јеби га. Јеби га, ватерполо си е најболе. Да кажеш нешто ќе ни избрка. Тоа на крај. Не, немаш никаква, ајде да кажам, нус појава. Например, ракомет, баскет и тие спортови страдаат, не знам, колена. Да, контактот е на тврда подлога и Да, и имаш може да се таа деса повреда. амортизација, Да. Овдека немаш. И затоа, например, сите пливачи и ватерполисти имаат многу меки коски. Многу Да, па меки, од водата тоа пошто, е, да. Нема набивање, ни еден ватерполист немал Има проблем. некои повреди на рамо, Али тоа е повеќе од препони многу страдаат. Највише страдаат препони од работа со нозе. Да. И рамења. Ама не се тоа сериозни повреди, да речам, што цел живот би те влечеле, ситница е, се опоравуваш и готов си. Значи немаш ти, не знам, скршеници или да не можеш Прелив крстени, да, не знам, Нема како, да, нема како. Немаш контакт со земјата и тука, знаеш, тетивите не работат во суштина, зашто они работат само на допир, контакт со тврда подлога, вие немате подлога. Да. И јас обично и кога работам со некој пливач или нешто, гледам малце да го представам тоа во него, за да ги третираме малце тетивите, поради тоа што он не го добива во тој спорт. А гледај, кога тренираш, добро е специфичен да бидеш, нели, сакам да те подобрам ова, ќе работиме малце веслањето да го подобриме, нели, за да имаш таа сила за удари, за пливање, за се. За суво збориш? Да, за суво, да. Ама добро е и тоа што не го добиваш од спортот, пошто би имало бенефит малку да се уклучи, нели, некои скокчиња лабави, некои такви ствари, пошто не го добива тоа од спортот. Добро, Али да. апсолутно тежок спорт затоа што имаш пливање, а имаш и борба, реално. Тоа каква борба? Значи, мушка, може и ако сакаш некои дешевки да ти кажеме со борба. Абе, како Види, се знаеш како? Тоа ми се интересни факт. Например, прво и основно, пливањето, например, е единствен спорт каде што доктор ти го препорачува. Значи ти немаш ниту еден друг спорт што ти каже: "Ова на пливање." Ова, а отидеш на нешто што имаш проблем као дете, не знам, сколиоза, скифоза, да, не знам, раз, работа на не знам, грбните колена. мускули се, да, Разбираш? да. И само те пушта на пливање. И самото пливање, мене доаѓаат деца, абе, за грбчето, од за грбчето, ете го рекордер. Да, стварно. Разбираш? Имам и кај мене еден, Немало за другачие ватерполо. како да го открие тоа, да. Имам едно дете за ватерполо, го донесоа, ваков беше. Искривен целиот. Сега детево исправено, и гази. Јако и цврсто. Интересни причи кај што случајно, ете, според некоја причина и после тоа продолжил да гази. А дека е еден од најпрљавите, како не, дефинитивно јас што сум гледал вака. Сега хокеј, тука е исто таа категорија, а и многу се маваат, се лупаат на ракомет. Да, на ракомет се трескаат. И она НФЛ, тоа америчкото се лупаат. И тоа австралиското. Ама се таму заштитени. Не, тоа австралиското. Австралиското се без кациги. Австралиското тоа е лудило, да. Ама, пази, тоа се болни спортови. Да, тоа веќе не е здраво. Тоа не е здраво. Ти имаш студии кај што од мозокот им е, да, да. Мозокот им е салата. Да, да. Значи ти овде збориме кај што немаш никакви нуспојави. Да, да, да. А имаш растеш борба, имаш, здрав човек. Разбираш? А има ли, сигурно има фаули, како иде тоа? Има фаули. Да не претера некоја будала. Има фаули, значи. Ти си претерувал 100%. Ја. 100%. Има фаули, значи има одреден. Што рече него? Кико еднаш како спука на тренинг. А, па бев ја. Хаос. О, по тој па нашол да се загача со ова. Да, не носам. Не, не, на заебанција беше. Гледам Кико, овако, што ти е? А вика, овој Александар будала. Замисли да сакал стварно. Замисли, брат. Ехе. Да, замисли на базен. Абе, бру. Иначе, тешко. Има дешавки, брат, ја имам една дешавка. У Србија играме у Крушевац, клубот се вика Расина. Ако не гледаат, поздрав до Расина. Сега пливаме нешто и се зарчкавме со еден. И ја у напад, и сега он трга да плива контра. И нешто, не знам, ја изгубивме ние топката, не знам, и он трга да плива контра и ја едно чифте мање со и направи и нешто промумла. И сега стигаме, они стигаат у напад и он играше сидро, брат. И сега сидрото е свртено со грб према голот, према играчите што треба му додадат. И као, сега у ново ватерполо не толку, али порано целта беше, као нас научеле, целта ти да на нападот е да му ја спуштиш на сидрото и на сидро топката. И сега, кога ќе ја спуштиш, се добива исклучење, ако има ептен јак контакт и се игра играч више, исто слично као у ракомет. Ракомет, да. И сега Или е гол. Да, или е гол. Да, и сега, брат, мислам, добро, кога бил он, било поише исклучење него гол. И сега овој нешто збори уште мумла, ме фаќа, ама беше многу голем, огромен беше, поголем и од него. И сега доаѓа, Виж, јас ме фати, ме фаќа за, сам сега, ме фаќа за тоа у купачите шо е. Ама знаеш како фаќа, бе? Те грабна. Ме фаќа и вака ме врти, ме врти, ме врти. Ја врискам, се дерам, го мавам од горе со боксови, тренеров, види шо прави, гле шо прави, мава и судијава, демек. Не гледам ништо, да. Не гледам под вода и мене ме исклучуваат со право на замена дека сум го мавнал од горе. Леле. А тебе братот на пола. Аматер. А ја не можев да мочам за три дена. Ле, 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 ле. Е, тоа е заебано, одоздола не гледаш што се дешава. И Ја има ти си финта. ги фаќал 100%. Да, бе, немам ја друга работа, за јајца ќе ги фаќам. Не мора за јајца, ама А за, оф, ја има финта? Види, има брате, ја финта. не ќе да кажам, ето. Па што бе, ќе стави бип. Вак, не бе тука. И вак, и се држиш, на пример, кога се држиш, кога не е акција, ја овде, ти овде ме држиш. Ме разбираш? Вака? Да. Се ја вака и ова, се да не те стискам, Да, ама ако почнам да те стискам, овде боли многу. Да. Ја стискам овде вака. И тој почиња, Изгледа заспива. почиња се тресе. Има, брат, не, има и ова све. Да, да, она под такво, да. Тоа се више кој игра посериозно. Да. И почиња вака да ме мава. Тоа мислам може и да беше истата утакмица, да сум вратил нешто. А иначе што јас сум многу мирољубив човек, пацифиста. Има, сме искачале со мудри усти, со. Да, бе, некој лаф може да се деси нешто. Такви ствари. Најгруби. До сега зборевме, значи, дека нема нуспојави. Да. Не, ама нема врска тоа, за хокеј збориме. Најгруби биле Бугари. Бугарите играа многу прљаво, многу сме се Многу тепале со нив. Ами судиите така прљаво, а? Да, да, да. Многу се тепавме со нив, многу, многу. А добри се многу вака? Ги тепавме. Бугарите до пред некое време беа нешто ко нас, ама сега малце посериозно имаат фатено работа. Што ко нас бе, ние сме ги тепале, нивни турнир ние го освојуваме. Да, да, сме биле боле од Не вика, не вика, почнеме да го освоиме и престана да не викаат. Сега се за нас велесила. Не, сега има Сега се велесила за нас. Брат, направено некои закони, донесено, не знам, не сум запознаен точно, али знам дека ја средија федерацијата. Да, ја средија федерацијата, имаат поише пари, што е најбитно. Да, за услови, да, услови. Фала Богу. И имаат програма, имаат програма 2000, не знам, 30 некоја таму која е, на Олимпијада да настапуваат со 2010, 11 годиште. Браво. И сега они тоа е таа целата стратегија и Да, процес, и таа генерација работи. Они И они ја форсираат, значи, они само таа. Кога почнаа да работат посериозно федерацијата, имале проблеми таму, не сум ни запознаен, неќам да зборам. Кога почнаа да се гледа дека работат, они рекоа: „Ние нема да учествуваме на надворешни првенства од аспект на Лига шампиони, европски, светски. Нема да трошиме пари на тоа.“ Да, веќе ги И тоа е многу, по мене, многу добра одлука. Него сите пари ќе ги инвестираме во домашен развој и инфраструктура. Да. И прави клубови, прави тренери, многу битно. Да, ние немаме овдека сега за сега тренери, семинари за тренери, да, семинар, обуки. Да, некој, ние, да. Сега ја како клуб, сам ја како клуб. Клубот му плаќа на тренерот да отиде у Софија на обука. Да, да. Ме разбираш? Се ние идеме у Софија, у Бугарија на обуки, у Србија на обуки, судии идат у Бугарија на обуки, судат бугарски лиги, пошто нема кај нас. Да, да. И сега ти не можеш да му кажеш: „Ја, зашто идеш?“ Да. Таму му плаќа дневница, му плаќа ова, му плаќа тоа. Мора, ние имавме, меѓу другото, и тоа проблем, каде што ти мора да дадеш, бе. Да, да. Ти мора да му дадеш интерес, зборам сега не од играчки аспект, него од клубски аспект, суди, технички персонал. Мора да му дадеш интерес зашто да влезе во таа прича. Да, да, да. Па не секој влага пошто си убав или пошто му се свиѓа причата. Пари, бе, брат, на крајот од денот влага пара. Па и он ако не земе плата два месеци, се јавува. Ако е кум. Разбираш? Реално што. На крајот од денот, зашо работиш, за пари? И ние и тоа работевме, меѓу другото, покрај тоа да се етаблираш у федерација, да се етаблираш ваму, да го средиш тоа, не е такво, работиш да на ватерполото да почне да регенерира интерес. Така. Разбираш? Да покажеш ти дека ватерполото не е само дупка без дно, дека може да направи некој профит, дека може да плати такмичење, дека може да отиде ваму, дека ако го изменаџираш се тоа добро, можеш многу работи да направиш покрај ватерполот, пошто не е сувопарно само ватерполо, ватерполо од типот на окей, тренираат, играат, не. Имаш тука, имаш припреми, имаш опрема, имаш ова, имаш тоа. Значи, многу работи покрај ватерполото што може сето да го направи интересно и профитабилно, што е многу битно. Затоа сега имаш ти у една година се направија три ватерполо клуба. Да, бе, да, има прогрес, има растење, да. Разбираш, пошто ја гледа ситуацијата. Да, да. Не е секој будала ко нас почнал на 20 години од нула, од ништо, никакви услови, значи, ништо, да, ништо никаква лига. И да му каже некој: „Абе, кај си дошол ти, будало?“ Да, да. Разбираш? Ама вие сте го направиле првиот чекор. И сега, што е многу битно? Патот што го почињаат тие клубови, тоа е многу добро. Значи, тоа е најдобриот показател. Не само за нас, за општо цела ватерполо фела, дека сме направиле нешто изминатите години. Зашто? Пошто више гледа интерес, вика, види, ако може Анатоли, можам и ја, бе. Да, бе, да. Ако може Ангеле, можам и ја. Да, бе, и како расте конкуренцијата, така ќе расте и самиот интерес. А има, да, значи, има фанатици, значи, што на страна има стварно тешки фанатици за ватерполо и да искористиме прилика да ги поздравиме и да им се заблагодариме. Значи, има стварно луѓе што го сакаат ватерполо, да, што се посветуваат максимално на ватерполото, на децата и на се тоа. Така да, мислам дека сме на добар пат, сега колку ќе трае ќе видиме, не се брзаме. Немаме кај да одиме, тука сме си, така да. Да, ние веруваме дека ќе биде. Сега више биднува. Вие, вас ви веќе ви биднува затоа што вие кај сте почнале? Не, мислам да за овие работи што ги збориме вон клубски, збориме како ватерполо фела. Да, како спорт, ватерполо. Да, како глобално, како спорт. Ние последните две-три години, кога више си го етаблирал клубот, како што си го етаблирал, Океј, имаш екипа, имаш тренери, имаш инфраструктура некоја каква таква, имаш маркетинг, океј, си доаѓаат деца цело време, кругот, тоа што реков, више заврглало, врти, воденицата врти, и се викаш, чекај, ако сакам ја ова да трае, мора да имам со кој да играм. Да, да. Мене не ми е у интерес, тоа, например, по мене, една од најголемите грешки во минатото е што ние сме претендирале да играме Српска лига. Ја тоа отворено го кажувам. Зашто? Да, ние своја. Не мора. Да. Каква таква? Нека биде најслабата на свет. Ама е домашна. Да се почне, да, да. Значи, ќе бидеш првак на државата. Каков таков? Ќе бидеш првак на државата. Па нека има години. Да, бе, да има прогрес, да има, ама да се случува. Да, да. И ние Е, ние кога бевме, извини, ние кога бевме деца, имаше нешто почнуваа да работат, сега мислам, ние сме биле деца, тие луѓе у позадина не сме ги знаеле сите, и почнувале да работат, и имаше неколку клуба, два-три клуба имаше. Значи беа Работнички, Локомотива и Орки. Сега друг не ми текнува некој, ама имаше стварно, имаше и деца. Е, сега, што се случува? Значи имаше стварно. Он беше у Работнички, ја бев у Локомотива. Така. Па Работнички се распадна. И сега Работата, зошто се распаднал, сите дебатираат тоа, не ќем да навлагам, ама као демек за да, пошто имаме настапи ние на Европско првенство, две настапи имаме кој репрезентација, мислам два настапи на Европско и еден на светско. Сега не ги знам точно годините, али последното е 2012, мислам дека, Да. у Холандија или не знам кај беше тоа, на Европско и сега ти си исфорсирал настап на Европско, мислам, не ќем сега да навредам некој, ама играчите се од Србија, од Црна Гора, од Хрватска, ме разбираш? Сила убавина не било. Да, да. Значи, играчите се од таму и сега тие пари што се потрошиле на тие играчи, да се вложеле, да речеме, во нашата генерација или во генерацијата што биле пред нас постари некоја година. Имаше добри генерации. Значи, не знам, пропуштени. Пет, не, колку се постари? Тие не беа толку. 7-8 години постари од нас. 7-8 години постари од нас имаат освоено светска универзијада, тоест второ место, не, трето, извини, трето место на светска универзијада. И ти тоа сега не го да не го искористиш, да не инвестираш во тоа. Ја искрено имам разговарано и со тие луѓе што го терале тој проект. И нив им идејата као муабетот, абе види, мора да се направи тоа за да се повлечат деца. Да, ама и не. Да. Ова е показател сега дека деца може да се повлечат и од доле нагоре, а не од горе. Да, да. Разбираш? Да. Пошто тоа што го кажа Ангеле, тие пари и таа моќ тогаш. Викај ме Геле, бе, брат, сега, не викај. Добро, бе, Геле. Абе, матично. Да не те викам природно пред камери. Добро, викај ме Геле. Нека си остане ваше тоа. Да. Не, осеќај се посебен, зашто кај тебе само ме вика Ангеле. Професионално се однесува човекот, добро, не се бава. Преска ме пофали дека многу сум различен приватно и професионално. На тренинг и на подкаст. Докажи се. Подкаст. Докажи се. Да, окей. И држи тоа вода, али мислам дека не е правилната одлука. Се покажа дека не е правилната одлука, пошто све преку ноќ падна. Со сила и брзо. Буквално преку ноќ, бе. Значи, за помалку од година дена. Све се распадна. Све што беше, сите генерации, све. Само остана еден клуб, Локомотива. И 10 години не може да се опре. Само еден клуб, Локомотива, остана и сите деца што сакаа да продолжат да тренираат ватерполо се префрлија, у еден од тие деца е и он. Меѓу првите. Се префрлија у Локомотива и Локомотива беше како, не знам, види, ја. Ама после Локомотива, мислам, поздрав до тие луѓе, али и Локомотива после претендираше да игра Српска лига. Па, некако, све на крајот се сведува на грешката Српска лига. Да, да. Мислам, ја не го кривам, ја ова го зборам, ти викам, преска ти кажав, сум во комуникација со челни луѓе на Ватерполо сојуз на Србија и со сериозни имиња од ватерполо имиња од српска сцена. Ја им го кажам тоа, наша најголема грешка беше да се игра Српска лига. Да. И они викаат, управо си. Да, и они се свесни. Вика, што бара, вика, македонски клуб во Српска лига? Да. Па, викам, па, Работнички, клубов што ти го кажуваме, Работнички, им ја освои втората лига у Србија. Браво. Им ја освои исто него така. И не му дадоа, не знам, пехар. Истата прича. Ништо, исто као конкуренција. Не се ни они криви. Они у старт ти викаат играш во конкуренција. Да. А замисли сега тие што играле Работнички, тие биле, мислам, повеќето, сега не знам точно, али повеќето биле Македонци. Да, сега да, да. Тие деца ти да, да, тоа беа не наши ги исфорсираш да играат у Србија, да ги спремиш, да ја средиш федерацијата, да ги пријавиш, да почнеш да ги пријавиш, да речеме за, не знам, У20 европско или не знам, многу полесен и побрз пат. И ние рековме ќе го идеме потешкиов. Да, да. Разбираш? И ние глупи сме и ќе го идеме потешкиов. И нема да претендираме, ја утре може да играм српска лига. Ни, знаеш дека понатака развојот ќе биде подобар. Нека каже дали еднаш сум спомнал дај да играме српска лига. Да, бе, да. Никад. Знаеш дека развојот ќе биде многу подобар така. И само овдека, и сега ние како клуб помагаме други, пази, како клуб, помагаме други клубови. Да, да. За да расте. Тоа не знам дали се случува. Ти сакаш ли клуб? Сакам. Ајде, ама немам ова, немам тоа. Добро, ние ќе ти дадеме пари, овој ќе ти даде термини, тој ќе ти даде тоа, трети опрема, пети ова. Разбираш? Еден, втор, ти викам. Да, да. Клуб, брдо клубови се направија за година дена. Ама тоа не е за година дена. Тоа е за 6 години. Зашто? Пошто ти 5 години си тапкал у место, си тапкал у место, ќе почнеш, па нешто ќе те врати. Ќе почнеш, па трето ќе те врати. И 5 години, разбираш? Па не ти веруваат, па ти ова, па ти он, па ти ка дете си, не разбираш. Разбираш? И ти треба да покажеш дека, чекај бе, јас сум дете, ама сум тогаш сум бил дете. Да, да. Ама па е, системот функционира. Сега, па сега е муабетот, абе ова како го правиш, дај да видиме. Разбираш? И не викам, бе, тоа си е клуб. Не, еве ти, што треба? Сакаш систем за евиденција? Еве ти систем за евиденција. Сакаш за маркетинг програма? Еве ти програма. Ние сме правили како клуб, што имаме и план и програма за работа, и презентација за спонзори, и презентација на клуб, као визијата на клубот, у презентација. Да. Збориме нешто, ти си не знам што, еве ти папа, еве ти слики. Цели клаудови имам, одма во истиот момент да ти пратам и слики, и презентации, и текстови, и програми, и референтни листи. Сериозно си имаш сватено работа, И да, тоа секој ќе го дадеш, дур ние збориме, ти викам, чекај бе, еве ти, клоп. Да, да. Разбираш? Брат, успехот на клубот почнува од тие работи. Да, да. Па после играњето и децата и резултатите си доаѓаат ако све ти е средено на оваа страна, ме разбираш? Како не бе, ама брат, за респект е вашето упорност. Сваќаш, значи ти треба да си упорен кога си со најмалку услови, кога немаш никаква загарантирано за успех, буткаш се уште и не се откажуваш, тоа е стварно за респект. И баш ми е мило што постојат вакви луѓе. Ја не знаев конкретно како е приказната, али стварно, ама за респект е такво нешто, пошто знаеш оние приказни кога вика никогаш не се откажува и верувај во тоа што веруваш и што го сакаш, ама гледа, стварно е така. И знаеш како, на крајот од цела таа прича, фанатизмот околу се ова е уште поголем со фактот дека ти не можеш да правиш некои пари од тоа. Уште Значи, ја зборев преска за профитабилност, ама ти не можеш да направиш. Да, не си она да речеш, ај, топ. Не можеш ти да од тоа да живееш. Да, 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 да. Не можеш да живееш ти да кажеш од тоа да купам кола, ја, да купам стан, куќа. Не. Значи, овде можеш да си платиш. Ај, ја не сум Зидан. Да се разбереме. Перес и Зидан. Не, не, не можеш да си од Македонија. Ти имаш и можеш да имаш Да, она профитен интерес. Ама дека ти ќе живееш од тоа, не можеш да живееш. Барем Така. сега за сега. И тоа е уште еден доказ колкав е фанатизмот не само наш, општо на сите ватерполо работници. Сите што се трудат нешто да направат, Да, кој поише, кој помалце, кој на свој начин, кој на друг начин. Али пази, ја кога почнавме со клубот, мислам, еден од првите луѓе која што зборев беше тренерот Муки, што може првата реченица беше тоа. Викам, Муки, сакам клуб, ова, да. Вика, топ. Ама вика, од ова пари, вика, нема да правиш. Па викам, па не ми требаат пари мене. Разбираш? Нема, дете со љубов и пасија. Мора да го поздравиме Муки, не сме го виделе 3 години, можда, не знам колку, живее у Загреб. Он ви беше тренер. Он ни беше тренер, он ни е како втор татко сме го гледале, значи. Да, како што кажа и ти за деца, да, да. Да, значи, стварно, и мислам дека и него му е многу мерак ова што го Како не, сигурно. Да. Верувам. Ајде, за крај кажете ми, која е главната цел? Има ли некоја цел? Што бе крај? Што, готово? Што крај, чекај, сега почнавме. Ако вие зборете до кога сакате, нема, гајле. Али што е? Дај ми цел. Зборете, ја ќе си Целта е Имате ли вие некоја идеја, некој план со оваа генерација, сакам ова, она, сакам или сакам до таа и таа година да имам лига од толку и толку клуба или имате ли нешто такво зацртано? Види, имаме со овие генерации сега што ги работиме, може само да се збори за, да речеме, да направиме некоја лига, пошто имаме веќе неколку клуба, што, мислам, пет-шест, колку беа, седум, имаме услови да направиме лига, да почнеме од негде. Да. А имаме Тоа више правено, тоа е направено више. Лига више има. Не, не, чекај. Мислам лига. Има првенство. Што ќе биде сега крај јуни. Првенство и лига не е исто. Да, извини, да, да, извини, да, да, извини, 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 моја грешка. Првенство ќе се деси еднаш, извини, да, ама лига да биде лига да се играат редовни кола, да, редовни, да, сериозни, со, да, да, со публика, со Да, да има публика, да има, да, не знам, MVP, значи, децава нешто, немаат, значи, јас сакам има деца, многу публика. Јас сакам да, деца, има интерес. Ама го нема уште, јас сакам деца да го доживеат тоа ние што сме го доживеле, да е пун базенот, да нема кај да се седне, да некои дошле стојат на страна, не можат да влезат, не знам што, да е пун базенот, тоа сакам да го доживеат децава и сега мислам дека сме на добар пат. Да. А многу сакам да видам да си се видиме на европски првенства, на такви некои Да, бе. за дружења. Клубски, така? Или па и државни? Не, мислам, не, државни, државни. Види, И покрај клубското, тоа е причата, што го работиме и, ајде да кажеме, Знаеш што е доброто у ватерполо, извини. Знаеш што е доброто у ватерполо? Што репрезентација и клубови, значи, ќе бидат истите луѓе. Така, така, значи, така, така. Истите луѓе ќе бидат и у репрезентацијата што се у клубовите, а со клубовите сме сплотени сите, мислам, нема зла крв таму. Да. Еј, тоа е многу, па, чудно. Ама нема, многу чудно нема за Македонија, кај што да, да, нема клубовите, ниту да, еден, емпатија, да, да, ниту еден клуб нема да кажеш, со овој не се слагаме. Да, бе, да, да. Ма не, и сите имаат иста цел, значи ја знаеме целта. Тоа е, тоа е, тоа е доброто. Истите клубови, истите луѓе што се у клубовите би биле некогаш, дај Боже, и у репрезентација, ме разбираш? Така, така да тоа све би било многу лесно да се направи. И јас се надевам дека сме на добар пат и мислам дека Што фали за да донесеш некоја генерација на европско или квантитет. Значи фали квантитет. Значи тоа го збореше на почеток. Значи фали што е можно повеќе деца. Значи не ни е битен квалитет, не знам, вакви деца, не знам, значи фали да има 100 деца на базенот да се дојдени за ватерполо. Така, така. Ме разбираш? А чекај, еве пример, сигурно има европски првенства и за генерации. У 16, у не знам. Има, има. И како има? Има пример дивизии, нема дивизии, влага Македонија, не влага или се уште не можеме да влезе зашто нямаме лига или како иде тоа? Тоа е, знаеш, тоа е работа со федерација. Тоа е работа на федерација, таму ќе препуштам. Значи, ние се уште нямаме федерација и заради тоа не можеме да Имам, значи, моментално, ние имаме ватерполото, кој што ти кажав, е под Пливачка федерација. Така. Е сега, самата Пливачка федерација има одредени внатрешни проблеми, каде што реално им е побитно да ги решаваат тие, отколку да ги решаваат проблемите на ватерполото. Така. Али имаме одлична комуникација со тоа што, ако ние сакаме да учествуваме на Европско првенство, уште утре може да не пријават. Федерацијата ќе не пријави. Али федерацијата не може да ти даде услови, не може да им даде ни на пливачите, да се разбереме. Не обвинувам никој. Ситуацијата е таа што е. Пливачка федерација со блокирана сметка, со внатрешен раскол и што попрво да средат и таму се малце луѓе што работат на доброто на федерацијата. Да. Е сега, Тие што се, на пример, сме окей, комуникација, притоа и тоа е многу интересно, и у самата федерација ватерполото беше на многу лош глас. Баш поради тие некои проблеми што биле правени у тоа време у европски, светски, кај што се пријавило европско првенство, не се отишло, па се добило казна, па суспензија, па и се тоа треба време да се исчисти. Тоа е горе-доле, не ме фаќај за збор, исчистено и средено. Искрено, за тие европски и светски, да, секако тоа ти е она круната на се што си го работел, не може да се лажеме до утре. Али не по секоја цена. Значи, добро, тоа е ваш избор до некаде моментално. Да, дефинитивно. Види, ние имаме, не е Пошто само сакате и децата да ги спремите, не да се отиде, нели, на ќоро. Ние можеме утре, ние можеме утре да пријавиме Јадранска лига, да речеме, не знам. Селекција У14, разбираш? И да губат од сите по 20, 30 разлика. За џабе ќе си го, за џабе ќе си го. Знаеш што ќе направиш? Следниот ден кога ќе се вратиш у Скопје, децата ќе се откажат. Да, нема, ќе го изгубат меракот, зашто ќе видат што има таму, што има. Океј, тоа. Али ти имаш тука што треба брдо пари. И трошкови многу ќе дадеш за џабе, да, кога не си спремен. Океј, ајде, родителите ќе платат. Така, До кога? Така, те сваќам. Разбираш? И сега ти, место дома да се средуваш, а пошто е блокирана сметката, ни ватерполото нема буџет, дома да се средуваш без пари, што попрво? Разбираш? Или па парите да се стават од домашно средување, да не биде, да. Тоа, и ние сега се што правиме, правиме без пари. Буквално без пари. Или клубовите даваат, а клубовите даваат преку чланарините на родителите, или родителите директно даваат, пак се сведе на тоа. Родителот е главниот спонзор. Да, да. Системот е базиран, значи не само за ватерполо, сегде, е базиран на основ на родителот. Да, да. Крај. Што е поентата за визиите и за овие светски европски првенства? Има секако желба, али ти викам, не по секоја цена. Да, да. Многу ми се свиѓа таа одлука на Бугарската федерација, каде што вика, икс години ние нема да настапуваме. Тоа, пази, инвестираме, браво. Федерација чиста, со буџет, Спремна, да, да. Спремна све и вика, ние не учествуваме. Сега, и тоа се коси, знаеш, све е релативно. Седев исто сега у Белград со делегат од ФИНА, делегат за ватерполо. Тие се, пошто, на пример, ФИНА, Светската федерација, ти е поделена по комитети. Така. Имаш комитет за ватерполо, комитет за пливање, комитет за далечинско пливање, скокови вода, уметнички и така натаму. И сега овој човеков е во, и сега тој комитет што е направен за ватерполо, тој комитет се грижи за ватерполото у цел свет. Разбираш? Да. Све иде таму за ватерполо. Од светски, добро, европско е у Европска федерација, светските федерации лево десно, се преку тој комитет. Така. Сега разговарам со човекот тој комитет. Викам, ако сакаш, вика, да бидеш препознаен, мора, вика, да настапуваш. И сега тука е умешноста на федерацијата и на раководството да процени кога ќе почне да се појавува и како ќе почне да се појавува. Конкретно мене, ако ме прашаш, што не мора да значи дека утре ќе биде таа одлука. Да. Не, знаеш како, не решавам ја. Си има луѓе, седнуваме вака исто, Да, како што одбор, доаѓа шест, седум, да, буквално има ватерполо одбор. Сега ја викам, ја мислам вака, ја мислам така, ти мисли така. На крај ќе го гласаме, тоа што ќе го изгласаме, така ќе биде. Ја, на пример, има одлуки што не ми се свиѓале и не сметам дека не треба така. Ама сега другиве сметаат така, така тераме. И тоа е многу, тука е многу битно, тоа што кажав, да има разбирач. Значи, тоа што сме се договориле, тоа, бе. Да, да. Нема ама ја. Ти си си ти. Да, да. Ти, ја можам да си зборам за клубот. Да, да. Пак ја и у клубот имам, овој ќе ми рипне, тој ќе ми рипне, ако е нешто кој што не треба. Али тоа е умешноста после на федерацијата, на управата, како ќе се постави, како ќе ја тера таа дипломатија, како ќе ја тера оваа организација и така натака и така натака. Конкретно, мојата замисла, идеја е да се етаблираме како добра организација, ватерполо, да има што е можно поише клубови, да тие клубови се со добра инфраструктура, со доста деца и да направиме првично добро државно првенство. Така. Прво е тоа. Значи, да имаме квалитетно државно првенство, да доаѓаат се поголем број деца и да има тоа што кажа Геле, квантитет. Да, значи, мора квантитет. Ние, знаеш кога ќе се осеќам исполнето? Да влезам на базен и да видам 100 деца со топки извадени из стази сите, стаени пет гола, да, работат 10 тренери и тоа ти е тоа. Знаеш дека си на добар пат. Да, да. Ние имаме, има уште многу, многу има работа. Многу има работа. И ја, например, имаме ние визија за 5 години од сега. Ти кажав, имаме планови за 10 години од сега. Али сега моментално сме посветени на следното скалило. Разбираш? А тоа е добро државно првенство. Да, бе, да. Тоа е. Пошто ова сега ќе биде прво па по габарит. Да. Прво у две категории. Тоа претходната година беше, не беше, го признаваат, не го признаваат, толку екипи со помалку. Сега некои работи и не се до нас. Да, бе, да, да. Значи, има некои работи. Да, има и некои работи што се и до времето. Све што треба, сега некој не му се свиѓа. Абе, ќе имаш сопки, нормално, не може тоа се да биде. Да, бе. Не може од одма се да се направи. Али не може, не ќе за лошите ствари. Секој спорт и секој процес има. Да, на крајот од денот времето мора да помине. И тоа е нашата една од најјаките алатки кај што ние имаме време. Разбираш, ние немаме по 70 години, па Да, да. Ние сме млади дечки на околу 20 на 25-30 години, сите. Да. Имаме некои што се постари, поискусни. Али и тие имаат време. Разбираш? И ние не правиме муавет за утре. Да, да, муавет, ние правиме за 5, за 10 години нешто. Да, да. Разбираш? Ама тоа нешто нема да се сруши вака како што се Да, да, понатака ќе придонесе за друго нешто. Ако утре мене ме нема и Вардар го нема, ватерполото ќе си тера. Разбираш? Да, да. И тоа е доброто. И тука е по мене таа, хајде сега малце нескромно, големина у меѓуклубската политика. Така, да. Разбираш, кај што ти работиш за, ти немаш директен интерес од тоа. Една цел си имате сите, да го подобрите ватерполото. Големата слика имаш интерес. Зашто? Пошто мене утре како клуб нема да ми требаат пари да ги носам у Србија, нема да ми требаат пари да ги носам у Софија, ќе имам тука како клубови и ќе играм секој викенд. Точно. Разбираш? И ќе го развивам тука. Многу е полесно и многу е поевтино. Ама треба време и почетокот е тежок. Разбираш? Така да, тоа ни идејата, имаме, да се вратам на тие првенства. Имаме моменти сега да играме Јадранска лига, тоа за тие што не, мислам, Јадранска исто како АБА. Да, да, и АБА е Јадранска лига. Значи, Јадранска лига, тоа ти е Ова на Google го фазило, да знаеш. Нема врска. Ги разбира. Па, АБА е Јадранска лига, што? МЗ те гледал Пелистер. А баскет пратиш? Да. Не пратам баскет, ама знам основни ствари. Знам основни ствари. Ајде, се разбира. Али нема везе. И башка така ја продам причата цело време. Па бе, Јадранска лига. Не, да, Јадранска лига си е тоа. Сега имаш, тоа е еден као најјака. Ама имаш и две послаби. Тоа ти е Алпе Адрија лига, имаш и као Челендж куп. Тоа се исто као првенства, турнири. Значи, тоа се турнири надвор од европско и светско. Далеку сме од европско и светско. Да, бе, да, да. Па, Евролига и Еврокуп. Да, да. Да. И секој со свој ранг. Ова е малце послабо, ова е средно, ова е најјако. И сега, ние имаме проџа и за Јадранска. Мене, ако ме прашаш, ја би играл Челендж куп. Да, бе, прво да се почне. Нема квалитет. Да, да, па да се почне од прво од ова, па здравје Боже натака. Тоа е мое мислење. Ќе видиме одборот што ќе си одлучи. Така, гласате сите и таму одлучува. Гласаме, ќе видиме одборот што ќе одлучи. Имавме муабет за сега за 25-та да се игра. Имаме директен контакт таму. Али на крајот испадна дека нема да се игра поради други технички проблеми. Не поради овие дека не сме доволно спремни, али ќе се игра, верувам, 26-та. Добро. 27-ма. Да, има време, добро, да се спрема. Полека, едно по едно. Ако многу се расплениш, може да биде све кило. Квалитетот. Да, затоа се фокусираме и затоа ти кажав, идеме чекор по чекор. Да, да. Да. Знаеме ние кој ни е спратот и кој ни е врвот на зградата. Али дај прво скаливе да ги поминеме. И сам знаеш, и ти си бил, да речеме, овде, па полека, не може ништо, не можеш од овде овде да дојдеш. Да, да рипнеш. Значи, знаеш и сам, така да тоа е, тоа ни се. Така може да се повредиш. Ќе си купам од ЦХ Алфа, не, готово. Може што. Не, така да, идеме чекор по чекор, ти викам, сега да не се повторувам многу, али Да, ми е, браво. Поготово мерак ми е, стварно ми е поготово мерак, што сега ќе имаме државно, она, баш, баш добро државно првенство, кај што ќе има клубови, кај што ќе има деца, цел технички персонал, у позадина. Ќе ги видиш тие сите деца, знаеш како, конкуренција, малце. Го гледа, ја гледа само, го гледа само натпреварот. Ти немаш појма, тоест, знаеш, пошто имаш и организирано. У позадина колку ствари треба ти да средиш. Колку проблеми има у позадина. Да, бе, во самата, значи, прво, организација. Прво и основно немаш пари. Да. Значи, да не се лажеме. Прво и основно немаш пари. Сега ти му викаш на судијава, бе, дојди да судиш. Ама колку? Е, колку? Да си жив и здрав. Да. Абе, се, не сум тука викендот. Е, ме разбираш? Да, да. А тоа е само за судија. Види, за волја на истината, други условија. Имаме судии што се со лиценца кој што треба, Така. што се директно инволвирани у све ова и не рекле ниту еднаш, него Да, да, што треба биле тоа, отворени тоа исто само за кажи со работа. време, Така. дури судат, не знам, бугарски лиги, вика, не идам, имам тука Браво. првенство. Да. И тоа ми е така посебно Тоа ти викам, драго. сите сме, сите Пошто Да, знае, секој пошто може ја на гледа, аспект ја од гледа ватерполото. поголемата слика. Да, да. Разбираш? Ја гледа, не му е битна дневницата што ќе земе Да, тој да, викенд, него му таму е ќе битно земе повеќе, првенство, ама. пошто ние Да, на да. тоа првенство ќе го влечеме целиот легитимитет на Да. ватерполото после. Пошто така е по закон за спорт. Спортот се гледа, мене еден инспектор од агенција ми вика, јас знам, вика, вие дека работите. Ама бе нема. Вика, немаш, вика, документ, бе, братле. Разбираш? Ти треба извештај, ти треба програма, ти треба календар, записници. Записници, Разбираш? да. Ние прв пат пред две години ги преведовме записниците на македонски, бе. На српски записници игравме цел живот. И ние, тапере, записник, си го преведовме како треба све у папка. И сега ние имаме за цела година што се работело претходната година, Да. значи за 23-та, се си е влезено у една папка. Повели, се што е изиграно, со Да. потписи, со играчи, со списоци, секако што треба. И мене никој не може утре да дојде и да ми го оспори тоа, абе, вие не работевте. Да, да, Кој бе не да. работеше, Имаш еве доказ ти, црно еве бело, ти да. извештај, еве ти програма за 23-та, еве ти програма за 24-та. Разбираш? Еве ти одлуки носени на одбор, потпишани, еве ти ова, еве ти, што ти треба тоа, тоа, све имаш. Разбираш? Не, Организација. ама ја вака, ние така мислиме. Не, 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 не. Мора да е напишано. Да, да. Пишаното останува. И утре никој не може да ми го побие пишаното. Да, бе, да. Јас сум го пратил у агенција, сум го пратил у МОК, сум го пратил у влада, сум го пратил у федерација, сум го пратил ваму. Па не може, Браво, кој сака браво, некој браво. да утре не може да го побие тоа. Да, да, кога си имаш црно на бело и си имаш доказ за Разбираш? тоа што си работел. Браво, секоја чест. Слики, видеа, телевизии, пиар, мора пиар, бе. Мора маркетинг. Е, тоа не го кажавме, зашто кој имавме еден период кога беше малце штама со ватерполото од кога го отворивме клубот. Така. Значи, многу удривме на маркетинг, Да, да, на битно е затоа што не е не популарен знам, многу спортот, Instagram, реално да бидеме. Facebook, Да, да. што стигне тоа и имаше резултати. Така, Значи, така. стварно имаше резултати, тоа е најбитно. Е, и Прошириш ова е еден интересот. вид на маркетинг. Апсолутно. Значи, Види, ние го кажа тоа прееска. Ние го почнавме, ние идеме по школи, па еднаш до два пати годишно, сигурно. Тука, скопски школи. Така. И до ден денес, Карпош значи, центар, Да, ама Ѓорче. Децата да ги врбуваш, бе, Па што тие ти се реално околу Борис Трајковски, не можам да идам у Ѓурумбери, Да, не ќе ти да, рече, они, не, нема они да. идат на пример на Олимписки. Ме разбираш? Да, да. Они идат на Олимписки, сега, а ние немаме. Ќе те кара зетот за Јурум. Нема врска. И идеме тие општини, и тој вика, на почетокот, као, знаете ли што е ватерполо? Не. Ракомет у вода, ова. Да, да. Сега више знаат. Сега е различна културата, сега више знаат. Да, да. А, ватерполо, да. Или има некој од школата што тренира, па им кажувал, или у одделение имаат некој што тренира, па им кажувал. Да, да. Ме разбираш? Многу е поразлично и Да, да, Ама тоа значи дека нешто добро правите во секој случај. И тоа, и зборот меѓу нив, Да, да. И правиме тоа што ти кажав преска, правевме промотивни тренинзи, па те после прераснаа, па правиме и родендени на базен. Е, тоа е многу добар маркетинг. Што тебе ти доаѓаат, више не ти е на терет на буџет, на твој, значи не ги правиш ти од свој буџет, него си доаѓа родителот, сакам роденден, си го плаќа роденденот, ти носи 30 деца што никад не биле на базен, или од нив 20 не биле. Се врбуваат. Ако ми веруваш, не само у Вардар, у сите клубови, едно до две деца, сигурно, ако не и повише. Од секој роден, а ние рачунаме имаме родени секој викенд. Браво. Секој викенд. Доаѓаат на базен, пошто гледаат што се дешава. Да, да. И тука имаме голчиња мали, мала топка, таква помека. Ќе играат, ќе играат, да, игравме ватерполо, ватерполо. Сакаш на ватерполо? Е ти флаерче, е ти ваучер, добар си. Да. Е ти ваучер, дојди. Пуштиш некој збор, да. Разбираш? Играш тука супер, дојди и Браво. Тоа, и тоа преска го кажам, таа група што дојде на ватерполо, дојде од таков роденден. Значи, седум-осум деца беа. Да. Седум-осум деца од исто одделение, што биле кај тој едниот на роденден, играле ватерполо, дојдоа на ватерполо. И со таа група, рачунај иста генерација, пошто ние имавме тогаш, ама еден 15, двајца 13, шест души од 7 години, не може да направиш кога, А вака од исти роденден, исти. Баб, седум деца, тоа ти е цела постава. Да, да, да. Ајде. И тука завргла, од тој проект завргла ватерполото клубско. Да, да. И после тоа почнаше да се реди, почна да доаѓаат деца, да гледаат, да ова, да тоа. И сега има, баш у претходниот викенд, има у неделата тренингот што им беше, и јас седам го гледам тренингов и гледам едно дете се закачило вака на стаза, си дошло рекреативно со татко му, се закачило вака на стаза, и ги гледа. 40 минути. Буквално 40 минути го гледаше тренингот. Смрзно. Не знам, али го гледаше тренингот. Да, да, тоа дете 100% ќе дојде, не мора да дојде кај нас. Да, бе, некој клуб не. Така и ние сме почнале, бе. Значи, така и, еве, ја конкретно сум почнал, ја обожавам фудбал, значи, многу сум сакал и од дете, фудбал ми било, значи, фудбал ќе играм, па нема шо. Татко ми однесе у Форца, татко ми однесе у Форца, не знам шо, и кај го најде еден доктор, не знам, стар човек беше, еден доктор, му вика, абе, за дете батали фудбал, колената, не знам шо, за дете пливање. Ја, бе, какво пливање, фудбал, нема шанси. И татко ми, брат, нормално нема. Кога ќе му каже доктори, ајде. Не, во остави тоа, брат. Јас да му кажам не, он зинат да ќе вика, разбираш, и да е не работа. И не, ќе идеш на пливање, ќе идеш на пливање, ќе идеш на пливање и на фудбал. Викам, не, само. И, брат, пливање, пливање, туку мал базен нешто. И само, абе, се сеќавам, брат, значи, ко вчера беше. Пливам у тој малиот базен, фруп, топка само пред мене. Не, бе, ти летна топка. Топка, ја гледам, Тоа ти е знак. Вака гледам голови, брат, маваат, лупаат, а ја, значи, топка сум обожавал. Значи, секој спорт, баскет, фудбал, не знам што и да е. Але само топка му е главата. Да, жи се, брат. И Состана секунда. Мораше да изегам. Не, голтнувам за да не му вратам. И, брат, го гледаш и викам, еј, топка и вода, интересно е, Абе, ќе те привлече, ќе те. Готово. Тоа е работа. Тоа ни фалело, тоа сме го немале и сега го имаме. Да, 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 да. Јако. Браво. Баш ми е мило. Колку ти трае ова ток шоу уште? Тера нека вози, кај да ќе не брка. Па мислам дека терминот ни заврши веќе, да, ма. Не, колку ти траат иначе вака општо? Прашуваш дали си најдолг или не? Да. Не, не. Го знаеш Дарио, си го познаваш. Блиску сме до најдолгиот. Не. Дарио и Сунај се со плюс 50 минути од сега. Види, ние имаме многу за зборење, ама. Мате, ама нешто дојди. Пробуваш да не скратиш. Нешто сакам да те пофалам, брат. Толку пари, толку музика, обично така вика. Сакам да те пофалам, по минута плаќа, наплаќа. Заборев, што беше. Не, не, може да се збори, ама мило ми е што ги поминавме главните точки за кои што се надевам дека ќе го покачат малце, ќе го разбудат, нели, сето ова околу ватерполото. Да, и ние се надеваме. Пошто интересен спорт, стварно, составен од повеќе делови, многу здрав, пред се за деца, така да добро е да се започне со некоја таква активност, па здравје Боже, детето може натака ќе смени, али од здравствен аспект апсолутно многу добар за раст. Знаеш како викаат пливачите, имаат најубави тела од почеток. Стварно е така. Па не, ватерполистите има. Добро е да почне негде. Ајде, ние да го ставиме. Не, ние не сме репер. Добро, бе, водните спортови. Професионал. Да го ставиме во вода, па после вие среде. Да, може, да, може. Да, може, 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 може. Така да, браво, секоја чест, тоа ќе го кажам за сето ова што го правите и се надевам, ви посакувам успех да стигнете, да гледаме, да земеме карти, да идеме на некој европско, здравје Боже. И да газиме се понатака и понатака. Се надевам ви беше интересно. Да, бевте што да кажете. Надевам, се надевам добро не се покажавме. Не, супер бевте, топ бевте. Има информации кои што ги нема реално кажано нигде и треба малце да се чујат. Баш ми е мило. Да, сакам само да ти се заблагодарам на тебе. Му текна што. Што не викна на подкастов, да си збориме за ватерполо, да си испромовираме. И едно браво за тоа што го правиш и со фитин, и со се тоа, да дојдете у фитин да вежбате, топ се. Имате, чекај, ја ослабев 20 кила. Имате алка гратис. Мене не ми дадо алка. Ја имам капа. А ја му дадов капа, од мене алка ми нема дадено. Еве, еве ти, еве, на. Еве, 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 ле. Не, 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 абе, сега со сила не ќам, бе. Абе, не ќам со сила. Не, идам на тренинг обавезно. Само кој знае дали ќе преживам. Зашто, за ватерполо? Да, нема како. Дојди бе, зашто? Дојди бе. Не, ќе пуштиме со деца, што? У мал базен. Со таа топка. И ти ќе, а, ватерполо игра. Не, обавезно ќе дам на ватерполо, следно видео правам ватерполо тренинг со GoPro-то ќе дам. Леле, мора да Да видат како е тоа. Мора да. Може така? Ќе оставам ја едно онакво као за кацига. Обавезно. Така да следно видео очекувајте, идеме со Матеј на ватерполо. И тоа ќе ти дадеме ватерполо капа. Да, значи, да, да, стварно ми е многу криво што збориме за ватерполо. Абе, топ е. Са, може малце пливачи ќе ми се наљутат, ама сам супер си, ој, силиконска капа. Топ е, топ. Бре. Вардар видео. Топ. Ја иначе сакам да ти кажам дека ова ни е прво така полабав разговор за ватерполо, така да си тука Мило ми е. Зачетник на тоа. Не, гледаш, први тројца, први Први тројца, лабав. Прв лабав, да, до сега, знаеш како, сме биле За поише работи сме први сега. Да, да. Први тамо почнавте. Не, види, сме немале до сега простор вака во медиум. Да, бе, да збориме пошироко на темиве. И мислам дека кажавме доста голем дел од тоа што имавме да кажеме. Не, можеме ја и Геле да одиме, ти уште ако имаш врти. Само една и една камера директ. Он сте го до сабајле, не, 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 сабајле. Ја не толку, ама Саша Лазаревски. Значи, тој, бевме, о, мора да го кажам, може ќе им се наѓути. Кажи се. Бевме, сега пред, немам месец дена, брат. Бевме на утринска на Телма. Ау, течко ти е. И лепцуеле. Не, не, не. И сега седиме ја. Ама он е постар, он има. Он е постар, исто многу голем фанатик за ватерполо, има играно, цела фамилија му е околу спортот и све. Браво. Брат му е олимпиец со пливање. Браво. Да, мајка му мајстор за спорт, вујко му има играно у Лацио, ватерполо, има клуб у Бугарија, значи Браво. сериозно, сериозно педигре што се вика за ватерполо и водни спортови. И седи вака на емисија. Сега он и ја. Абе, како почна да збори? Абе, не застана. И овој водителот. Па значи ти беше Сашо Лазаревски сега на подкастов. Он го поправил тоа него. Не бе, ја учам од постарите, што? Ја учам од постарите. Абе, како почна, не знам. Овој нешто мене да ме праша. Чекај, овој пак ти го зема. Викам, де бе, викам, заш? Абе, вика, ја, ако ќе почнам, не знам да застанам. И, знаеш, више ја имам искуство, и тоа е. Готово го попримаш. Мора да се бориш за минутажата во етерот. Сега ти следен пат, кога ќе идеш негде сам. Нека се збори, бе. Не, не, добро зборевте и двајцата, мило ми е како искажавте се, мило ми е што имавте на платформа да кажете такви работи. И се надевам на публиката им се допадна сето ова. Да, и ние се надевам. Можат да ве заследат тамо Вардар, Мардар, да дојдат на тренинг. Борис Трајковски има до 90% тренинзи. Да. Има ли опција пробен тренинг, нешто да донесат деца, меца, нешто? Да, имаме бесплатен тренинг, што ретко кој клуб го дава. Така. И тоа е по мене и па се намести. Ве чекаме на базен, ПМК Вардар 8 сме на Инстаграм. Да. Имате, првиот тренинг ви е бесплатен, се гледаме, капа, купачи, наочари не ви требаат, за ватерполо не треба наочари. А, така. Тоа е добра. Ама ако се помали им треба. И папучи да си земете. И папучи. Значи, болестите идат од нозете. Да, добра инфо. Ама тоа ќе го напишеме се. Па да, те сврти, виде. Ќе го напишеме тоа се во description, да има информации, стварно кој сака и сите нека пробаат, нека отидат еднаш, нека видат како е. Бесплатно е, бе. Бесплатно е. Верувам дека убаво ќе си поминат, интересно ќе им биде. Дечкиве се со добра енергија, како што можевте да видите, тоа ми е најбитно. Стварно, најискрено, тоа е најбитно, да имаш интересно, да има убава атмосфера, да не биде ништо круто. Така да, фала ви уште еднаш, јас си поминав топ, се надевам и публиката и вие. Се надеваме ќе бидеме интересни. Да, бе. Фала и извини што те малтретираме у недела у 11 вечер. Да, касно, ама така се. Се не знам дали. Добро, нема врска што. Топ сме, топ сме. Тука се одјавуваме. Се надевам си поминавте убаво, пак ќе кажам, се слушаме во некоја следна епизода. Чувајте се, вежбајте, тренирајте и кликнете тамо subscribe да не поддржите. Играјте ватерполо. Чао.